Хехехеј, Пандамониум радио шоу, сезона 3, епизода број 80. Здраво и добро дојдовте во шедни издание на нашиот подкаст. Јас сум Дарко Айрис Креч, ова до мене е моја човек Трајче и Кейт Активити. Здраво, Трајче. Здраво, Дарко. Здраво, Пандамониум радио екипо. Се надавам дека сте добро. 80 епизода е. Многу ми е мило дека стигнавме овде. 80 недели, може би не поред, ама 80 недели тука. Роен дрти, секоја сабајле станување. Чија пудинзи, он дек, водица, кафенце, светоа, секоја утро, не знам, вторник или среда, евентуално четврток, како заради некои причини се деси да сме овде, ама овде сме 80 недели поред. И се надавам на уште многу поишо да. Не е мал станова, че сме длабоко во третата сезона. Абсолютно. Дури више се ближиме до крајот. Јоп. Заредивме многу добра сезона, кај што скоро и да не рипавме епизоди, и ваке дури малце ми е чудно кога те немам видено две недели. Искрено исто, да. И кога дојам правиме муавет пола саат пред да почнеме да снимаме, yep. И ако може би тоа требаше да биде и пред камера, ама нема врска. Фативме добар ред за снимање, мило ми е дека се движиме низ третата сезона, кога што се движиме. Мислам дека имаме супер содржина, пробуваме да измислиме добра содржина и кога може би и нема толку нова музика, јако последниот месец можам да кажам излезе и доста нова музика која слушаме ние и од сцената која следиме, јако можеби тоа не значи дека таа музика допира и до широката јавност или широката хип-хоп публика, ама имаме сеги музика за зборење, имаме настани за зборење, имавме добар гостин пред две недели во Pandemonium Headquarters 2 и си помиравме добро со него. Ако се осекаш, не ме зборено. Не беше тука Джака пред две недели, снимивме одличен подкаст, според мене еден од можеби најдобрите епизоди до сега во Pandemonium радио. Па ја можам да кажам дека е најдобрата до сега. Искрено. Така се ти така? Така се чувствувам дека до сега можеби беше најдобрата. Знаеш како? Не е ова шејд кон другите гости, имавме одлично, ама некако Джака во поглед на тоа дека е не е најблизок до нас, ама е хип-хоп и е од другата страна, ме разбираш, као ако веќе и ние го зијаме тоа на наша душа, си го зијаме таа етикета, тоа што нас ни ја става дека сме да доаѓаме од трап културата, дека доаѓаме, Джака е од спротивното, ме разбираш. Джака е тој, еве ќе кажам, човекот кој што и сам кажа ја градел хип-хоп културата во Македонија, така? Така е. И така е, тоа е факт, а нема да го спорам тоа. И од друга страна сме ние кои што сме, ете, можеби новата генерација кои што имаат поинакви гледишта. И мислам дека ако и не знам, луѓе ја гледаат и на пример фанови на Джака кои што можеби и не знаеле нас, ако ја гледале епизодава, може и ќе добијат на знаење дека усвари таа етикета не опишува во целост, што треба во целост дефинитивно. До некаде е, него тоа не тоа сигурно само онака гордо на глава дека ја немам никаков проблем да можеби први бевме у 2011 и у 2012 кои што ја слушаа музиката. Фак е, тоа е. Но, заради тоа и ми се свигаше динамиката на муабетот, пошто јам Джака дека беше одличен спорт, одличен муабет направивме, многу културно, многу цивилно, без онака, без да се навреди, а дури на момент му кажа ви дека не сум фан негов, дека едноставно, немам слушано доволно Джака Накот за да се нарачам Джака Накот фан. Ама, е фер. Да, ме разбираш, и заради тоа сме тука да без маски, без вртење и през правење лица да треба да го глорифицирам него. При тоа да не јам слушал неговата музика, ќе ти кажам, го преслушав уште еднаш албумот онака и со тоа ми се свија, брат. Ми се свија. Као не е нешто кое што би го слушал секојдневно, ама онака како причам можам да го пуштам, можеби на два пати, не наеднаш во целост дека е стварно долг, ама на два пати би го пуштил и топ ми е, и заради тоа онака ми остави хајлајт дека правевме многу теми, направивме многу муабети. И тоа, например, дека ќе оземам и фактот дека човекот е 20 години во рапот, прави многу долго време прави музика, и ми кажа дека тоа ми остана хајла и тоа ми остана во впечаток онака дека у 2019-2018, кога купил парче опрема, му се сменил целиот начин на продукција. И кога тоа сваќам дека ги сваќам и тие води, например, и продуценти кога пробуваат со, или кога застануваат со една единствена опрема, кога не пробуваат други различни ствари. Што значи, например, продуцент ко Майк Дин, шо ги знае сите можни синтезайзери на светот, колку е ендлес, онака, музиката ко правец, колку може да те однесе во сосем други води поинакви, едно парче опрема.
Тоа ми беше хајлајтот, тоа мислам дека и онака продуценти, посебно сега, bedroom producers и онака тоа модерното, секој млад aspiring producer, кој што е заглавен на FL, кој што нема пипнато синтесајзер или keyboard било каков, нека искочи од тоа своето, нека инвестира пари во било каква опрема да види како ќе му смени тоа. И не мора опрема, дали друг софтвер, дали нешто други плагини уни кои што ги имаат. На еден начин тастатурата ти можеш да ја користиш ко keyboard, така да битно е само да се експериментира и да се пробуваат нови ствари. Значи експериментирањето е огромен дел на изворна инспирација и мислам дека тоа ми бе остана и као најголем хайлайт. Дека мене најголем хайлайт на целиот албум ми е продукцијата. Заради тоа и мислам дека и тоа ми беше голем огромен хайлайт од епизодот. Не мора да го гледаш само така како звучно, како ти дека се свига, него како хасл и како она хардворк. Еден човек кој живее со музиката и со хип-хоп од 20-30 години и сега после толку години зима нешто ново и сам пробува да го прави тоа. Паралелно со работа, со други обврски, фамилиарни, сигурно ствари и што се не друго што ти носи возрастниот живот, така? Абсолютно. Кој е тоа еден екскюз на еден средношколец или на еден студент или на еден факт. Човек што на 25 години може да работи некоја работа на која нема многу стрес или не му взима многу време, има многу слободно време. Не може да ти екскюз, еј, седам со девојка ми се, или сакам да ги гледам сите фудбали оваа нерала, Лига шампиони, викенд има друго, NBA има унерала на вечер, као, брат, ако сакаш да го правиш ова, ќе дое на местото пред другите ствари што ти се интересни, бидејќи ако џака може на колку години да има да седне и по 5-6 сати да учи нова опрема за продуцирање, при тоа не е ни продуцент. Yep. Тоа што останува на тебе ако си продуцент или ако си рапер или aspiring musician или што и да е. Така да за мене лично беше многу мотивацијски онака. Да, eye opening. Целиот мајндсет на џака дека и после толку години е отворен за нови ствари. Он од секогаш отворен и од секогаш е доста прогресивен и тоа се осеќа во неговата музика, што можеби не е печат на целата негова екипа или на другите членови од неговата екипа. Така. На поголем дел од членовите од неговата екипа, не на сите. И он си е свој на своето и он до ден денес го прави тоа. Како видиш многу од неговите врсници више не се ни занимаваат со музика. Шо и нормално, брат, секој својата страна од животот. Ама ја тоа го зборев и која беше COVID и која беа сите локдаун со сите ствари. Ако ти тогаш не правиш музика, не слушаш музика, не работиш музиката, значи дека не живееш за музиката. Може би да, може да. Би нема да имаш инспирација. Тоа беше пик периодот која сите луѓе онака... Имаше креативен бум општо кај луѓе онака. Тогаш се гледа дали ти устари живееш за ова или дали ова го правиш само да. По наводници за пари или за било што друго, за популярност или не знам што. Така, да. Дека како, да, ја разбирам да немаш мотивација, инспирација 1, 2, 3, 4 месеци, си затворен си дома и слично, ама многу долго време траеше тоа. Јако тој период... Цели две години. Јако тој период кај што устари, ако музиката живееш за музиката, ќе ја правиш и кога си даун и кога си ап и кога си слободен и кога не си слободен, така. Ние тука доаѓаме и кога сум преморен и кога не сум слободен, брат. И кога исто, сум слободен, да го правиме ово. Yeah. Исто и ти. Може би за тоа ја скокнавме преко на тонерала дека немаше начин како да се споиме, бидејќи имаме 20 луди распореди, приватни обврски, работа и други ствари. Али, као, ако го правиш ова, for the love of the music or the culture, тоа што нема excuses, брат. Абсолютно. Нема оправдувања никакви. Да. Предходната, и извинете што не немаше предходната недела. That's on me, мораше едноставно да онако со тешко срце му кажа на Дарко, ај ќе пробаме среда, не се деси среда, ај брат, дали да пробаме четврток, ја бев уопш хаос и си реков Дарко, извини, али не можам неделава, ким вратиме на луѓето следна недела и тоа се надам дека ќе сватат. Ти го кажа лово и позади камера, ме ќе го кажа и пред камера, мислам дека луѓето го знаат, јас живеам од тоа, од музика и од сето тоа, ти не ни живееш од тоа, твојот ефорт и твоето време. Е, без разлика, брат. Обидно ти по-значајно до тука, брат. Бидејќи... Без разлика. Ја не го гледам така. Свагам што загаш да кажеш, ама ова ни е... Ова е онака проект кој што го водиме двајцата и долгу двајцата не сме исто инволвирани, без разлика дали има финансиски бенефит од ова или не. За мене не е кој што треба. Ме разбираш, мора да сме на исто ниво, ефортот мора да е тука, енергијата мора да е тука и од нас двајцата на исто ниво, за ова да функционира кој што треба да функционира. Сваќам што сакаш да кажеш, ама пак на крајот на денот Пандамониум ми е многу драго, многу ми е мило, нирен дир ми е онака до срце што едноставно као го правам пошто го сакам, ме разбираш, као овде сум секоја недела и тоа бидејќи сакам да бидам, сакам камерава да е пред мене, сакам онака нотификацијата
у вторник вечер или среда на 12 пладне да ми стигне Pandemonium Radio Post за њу видео или онака ми е. Тоа е наш проект, убаво ми е и заради тоа пак ќе се надоврзам на тоа што ти го кажа. Секоја недела, week in, week out, тука да бидеме, да збориме, да изновуваме, мислам, да изновуваме. Темите сами по себе доаѓаат, нешто е припленд, нешто доаѓа изненадно кога ќе го чуеме и нешто музика кога ќе се деси, така да. Ова е, онака, течи, движи, се менува константно, and we gotta keep up with the times. Нормално, ќе има моменти како предходната недела, која стварно немаше како да се изведе се до тоа, и нормално е да се прескокне, но, кој што кажа Дарко, пребитно е да се имаш желба, вага елам брат за да го работиш тоа и да бидеш доволно отворен да експериментираш и да пробуваш нови ствари бидејќи не знаеш што ќе функционира. Не е убаво да си во затворен круг и едно цело исто репетитивно да правиш, а ова можеби нашево изгледа репетитивно, ама воопшто не е бидејќи цело време збориме за различни работи. Да, студиото е ова кое што е, ние сме тие кои што сме, ама за ние да бидеме тие кои што сме, онака во тие 7 дена дури не доеме овде пред камера. Ја Дарко го замарам со милион ствари. Дарко мене ме замара со милион ствари, усмисам, ме замара во наводници, не дека ме замара, едноставно, еј брат, ова и ова и ова, еј брат, ова и ова се деси. Како се осеќаш за ова, како се осеќаш за ова? И така и некако природно ги добиваме темите за кои што збориме, онака никад не е, мислам, гостите се припленд, онака ние ќе направиме некој шортлист, еј, овој сакаме, овие сакаме да ги викнеме. И секогаш се онака handpicked, handchoose, брат, не се само да дојдат за да бидат како инаку би имале 30 епизоди само со гости, ме разбираш, не е тоа. Тука сме за ние двајца првенствено да збориме и нашите енергии да си ги израмниме овде. Ама дефинитивно дечки, ако можеме ние за било каков пример да ви бидеме, слободно можам да кажаме тоа week in week out онака 10,000 hours да ставите во него за нештото да биде како што треба. И уште не сме на 10,000 hours. Уште не сме 10,000 hours. Работиме на тоа и сакаме да работиме на тоа и сакаме да работиме. Ама целиме кон тоа, тоа ни е целта онака 10,000 hours е нешто кое што во џака работа. Господно и џака. Мораш 10,000 часа секад. Значи, да станеш добар во нешто што го правиш, станеш одличен, станеш квалитетен, мора да поминеш 10,000 часа. Апсолутно. Апсолутно. Значи тоа е без разлика дали зборам за вашиот професионален работен однос, кај да сте, за нешто за кое што го терате креативно, нешто кое што го терате на страна ко хоби, нешто кое за кое што се имате било каква пасија, дефинитивно. За да бидете добри во него, 10,000 часа, дефинитивно. Мора, брат, мора се помине времето, мора да се испоти газот, што се вика онака народски, малски, и да останеш, to stay consistent. И мислам дека, еве, 80 епизоди е добар од некој мал юбилеј. Stay consistent. Секоја недела, секоја сезона си дававме посебни и различни цели. Апсолутно. Беше да го почнеме, да го правиме ово. Yep. После прекрат на првата се отвори YouTube каналот, втората почнавме со видео, може би не толку професионално, се беше она trial and error, се беше учење. Yep. Вот. Имавме само еден гостин во втората, само ни беше Марса на гости. Да. Yep. Рековме дека оваа година мора да бидеме повеќе гости. И мислам дека го правиме тоа. Имаме так повеќе гости, збориме за повеќе различни теми, вклучуваме, може би некогаш зборуваме за некои поопшти теми наместо за нови изданија. Нови изданија не имаше толку многу оваа година, сега излагаат, се надам дека ќе има и се надевам дека третата сезона ќе завршиме до крај како што треба. Исто така отворивме ми време Дискорд и слично. Луѓето веќе знаат да не се фалиме сами себе. Така. Али како сакам да кажам дека малце по малце оди се. Да, апсолутно. Јас кога почнав Pandemonium, уште пред да почнеме да го почнеме како радио емисија и како подкаст, сакав се да биде онака, сакав да го имам прво смислено цело, па да почнам се одеднаш, ама сватив дека тој начин на работа не функционира, посебно не ако немаш пари, ако немаш онака добар бизнис план, ако не го гледаш онака баш како како бизнес идеја и како и дури, мислам само ќе се навратам многу малци и еднаш го почнавме за да сватиме дека не сме спремни и го прекинавме веднаш. Тоа. И не беше срам дека го прекинавме. Едноставно, стварно си кажавме, еј, не сме спремни за ова, ајде да се вратиме назад, да го преосмислиме и ќе го направиме кој што треба. Да го бираме и да почнеме. Од тогаш немаме сопрено.
Од тогаш немаме Сопрано. Пошто се вративме, сфативме дека не е правиот момент да почнеме да го правиме, не сме доволно сериозни, не сме доволно онака со клерите, не сме доволно спремни, организирани. Организирани, со опрема не сме подкренати и се уште не знаевме како, што и каде ќе цели. Знаевме како сакаме да го почнеме и пандамониум, ако сте доволно со нас, прво почна само на Инстаграм, преку постови, за после да почне и радио емисија, за некаде да прерасне во ово што е. И так, се надаме дека ќе еволуира и понатака. Цело време. Подкастот е сега the main thing онака, но да, апсолутно, значи тука се дешаваат најразлични работи пропратно и нормално е пандамониум радио пред се како проект да еволвира. Така да дечки, еволвирајте, инспирирајте се, експериментирајте, посебно дур сте млади, дури имате таа слобода да го правите тоа. Чим луѓе на во своите 40 години, во касни 30 и во рани во касни 20, тоа е онака како со работни обврски, со веќе други обврски, кои се други цели кои што целиш ти. Чим тие го прават тоа и се трудат да го прават, мислам дека кога 18 годиш, стварно кој што дарко кажа, нема екскюз, но екскюз за да не го правиш ти тоа. Дефинитивно, се надеваме дека ви инспириравме и ве мотивиравме да се фатите за работа и да почнете да го правите тоа што го правите посериозно и да варите музика, да правите битови, да го прекате вашиот сон и да онака на кратот денот the journey is more important онака. Да, патувањето и сите искуства што ќе ги направиш измеѓу бркакија таа замислена цел е тоа што ќе те направи боље човек и тоа што ќе ти испунува кога се сеќаваш кога бидеш постар и слично. Ајде не влагаме премногу длабоко во ова. Да преидеме на следната тема, мислам дека треба да збориме за викендов. Јоп, тоа што се дешаваше викендов, конечно се оствари нашиот настан Маска Шейк. 1 април МКЦ sold out, одлично шоу. Дури ние како Пандамониум имавме удел во сето тоа. Јоп, да почнеме две недели порано, бидејќи да, заедно со МКЦ одбиравме требаше да бидат два, одбравме три демо артисти кои настапија како додаток на предходниот лайнап на веќе стек лайнап, да. Артист шоукесот кој традиционално го правевме и лани и оваа година на 1 април во МКЦ. Трајче, ајде. Како се сегаше прво ти кога ти го предложив ова, дали да се свигаш идејата? Тоа ќе збориме. Ја морам прво да почнам. Ќе почнам од моментот каде што вие кој Sure Shots наместо класично кој што беше лани, сакавте да го свичнете и да дадете шанса на други луѓе кои што имаат можеби каталог, но немаат каде да го настапат. И многу ми е мило дека се одлучивте за шоукейс фестивал. Можеби на пример нашето присуство на Пин и на некои такви други места, можеби на пример тебе ти инспирирало за такво нешто да даеш која идеја, не знам кој бил инстигаторот, ама како и да е, мило ми е дека имате постапено кон такво нешто, дека не се деша, посебно не за хип-хоп артисти. Тоа е нешто кое што го зборевме буквално и со Нела на Пин. Нема доволно хип-хоп репрезентација на Пин. Конкретно не беше тоа како критика, едноставно стварно немаше доволно артисти кои мислев дека може многу поише, дека има стварно издигнати артисти кои што може и треба да им се даде шанса да настапат и пред други луѓе, а не само пред хип-хоп публика која што отидена да ги гледа нив. И многу ми беше мило, кој што кажа, ти имаше фул стек лајнап и онака и уште која ми кажа, еј, слушај, настрано од ова сакам ја и ти, посебно ти да кажеш, сакаме луѓе да пратат демос, артисти кои што ете, имаат една, две, три песни, а сакаат да настапат, да се пријават и ние да бидеме како стручно жири, не само ние, туку и Шуршац, и да се одберат двајца првично, првенствено беше, за после да прераснат за тројца, да настапат со по една, две песни на пред публика, за кои што може би и беше и прв пат. И тоа беше многу добро. Ја бев многу отворен на таа идеја, онака, усио тој хаос, да брат, секако, да ја преслушаме. Плюс нова музика слушаш, плюс се наши артисти, плюс сакаш да чуеш, да видиш што се дешава. И се дешава тој по наводници underground. Да, апсолутно. Може би не стига до тебе. Па, не луѓето кои што имаа пуштено, кои што имаа пуштено submissions, некои ги знаев, некои не ги знаев. Ама бев изненаден, онака all across the board добив стварно добри submissions, имаше добри ствари. Дури имаше и различни, од гласањето не беше онака само за
не се знаеше кој чисто трети, туку имаше и други луѓе кои што гласаа и за други вако, што е многу добро. За накрај тие што тројца што беа, шараут до нив, ми се свигаше изборот накрај, бев задоволен со изборот и мислам дека стварно беше заслужено. Исто ја мислам дека направивме добра селекција. Јако како што кажа ти, имаше малце поширок избор што беше добро, тоа не натера уствари да изненаде. Да, тоа не натери третиот да го одбереме, дека едноставно се да не претеруваме, плюс 15 луѓе имаше, така нешто 15 плюс артисти имаше, можеби поише, така да сериозна бројка на луѓе за да се пријават за настап, ме разбираш, за како демо артист и огромна почет за сите што аплицира. Знаеш, секад постои тој демо артист сега, значи нешто то, не нормално, тоа е целиот хасел низ цел свет, онака како Uncharted Unsigned, ме разбираш, тој XXL имаше таква ваква, цело време имаше една рубрика во сите хип-хоп сцени, кај што се збореше за Unsigned артисти. Така да, тоа е најнормална ствар, тоа е хасалот да си ја протнеш музиката на секаде, да ја праќаш на секаде, луѓе да ти ја слушаат. И може би ќе се отвори шанса. И може ќе се отвори шанса за да стигнеш вака, да настапиш пред sold out концерту МКС. Тоа е. Така да, честитки за ќе ги наброиме. Тројца да беа Жиро или Зиро? Зиро. Зиро? Зиро од Куманово. Зиро од Куманово, Биг Мала и Леон. Да. Најако е дека има брат три артисти од три помали градови од Македонија. Куманово може би не е толку мал. Зиро од Куманово, Биг Мала од Свети Николе yep. и Леон од Радовиш. Радовиш репрезент. Радовиш репрезент. Ќе бидем искрени, песната имавме чуени претходно и песната мене лично многу ми се свиеше, што трече прв пат кој ми ја прати. Да, уште имавме демо верзија. Да, онака и која ја прати Леон, баш ми беше мило дека... Брат, песната е добра, брат. Песната стварно ми се свија и шара до Леон, едно од луѓето кој беше прв на тонска проба пред јас застигнам. Топ. Прв на настанот, последен си отиде, со сите си издружи, имаше одличен настап, коректен. Добар дечко шара до Леон. Сите беа топ, али ете конкретно дека збориме за Леон, како ми остави таков впечаток и му кажав, му викам браво брат, ова е топ. На време си прв си, прв беше во МКЦ вечерта пред ја да дојдам, ме пречека пред врата. Тоа е. Така да многу добро, што се вика трезно цело време при свест, што е многу битно за еден таков артист да се представи така професионално пред еден промотер и организатор како што сме ние, бидејќи сметам дека и ние сме доста сериозна екипа и го работиме тоа на таков професионален начин. И беше многу добро, брат, дечките го отворија шоукесот. Значи, прво беше Зиро имаше многу краток настап, бидејќи песната му е кратка, а песната му е многу интересна, доаѓа од Куманово и го... Ја ќе оставам у тој кош со Леопарти, со Лукат Шомбе, бидејќи дури и тие... И го имаат ремикс. И имаат ремикс на оваа песна, што е многу добар момент. Исто така. Збориме тоа дека на македонската сцена нема ремикси, има голем потенцијал. Тоа ти кажа. Добри ремикси, добри соработки. Йоп. Така да, шарот од цела кумановска сцена, изненадени сме од кумановската сцена, бидејќи имаш уште една голема екипа од Куманово, 1300 рекордс, кои беа исто дел од шоукесот, али кога сме тука кај ремиксот, да спомнеме дека двајцата ни изненади тоа дека дечки имаат направено ремикс на песна, што е беше во минатото голема пракса во хип-хоп културата. Сега веќе не е. Сега... Едно време не беше, па сега може би пак доаѓа некако, ама сега не преку ремикси, него сега преку однапред направени посикаци и големи соработки. Али поштуваме ремикс играт од 2000-тите. Дефинитивно, тоа, ја тоа го сакам и уште која го... не мислам така. Едноставно, Дарко ми го праќа сабмишенот од Зиро. Не бев свесен дека имам слушано предходно ствари од Зиро. Ова го слушам, премелодично, такво wavy, bouncy, мамлање, има тоа модерното и си викам, Дарко е топ. Ова е одлично, како така. Може би тоа беше меѓу првите ја сабмишен. Може би нешто првите викам како ова е многу сериозен сабмишен и ми вика да бе брат. Еве има и ремикс. Што? Има ремикс. Пуштање ремикс, гледам дека Леопард, Лука Чомбе е тука, Ајман е тука и си викам топ. Тоа е значи екипата. И многу беше мило. Мене бонус поени ми беше искрено ќе кажам дека имаше ремикс на таа трака, дека како траката само по себе ја вратив неколку пати. И е кратка. И е кратка, ама е кеч многу. И тоа нека бонус поен дека имаш и ремикс, дека тоа е направено, дека не е однапред, не се однапред они, туку едноставно имаш ова го имаш, ама еве ти тест како би изгледало со нив, со други луѓе како се наоѓаат на битот. И ми е многу мило дека е тоа така. Тоа го поштувам, го стварно ми е интересно многу и ремикс играта ми е многу добра и ми фали
да се дешава во, во, во таков, во таква форма кој што е, например, овде направена, као да се извади песна, после некое време да се направи вакво. Не знам колку време има размах измеѓу тие два ремикси. Не знам ни аз. Ама, онака, после 2-3 месеци, топ ми е да се извади ремикс на некоја песна, ме разбираш? И гледам, и се надавам дека рецепцијата била добра, ја не можев да бидам таму, извинете многу, а не успеав да дојдам. На кратко трече беше заглавен со работа цела недела, затоа да. Не можевме да и немаше како. И не можеше ни да стигне на настанот. Да. Така да. И, да. И едноставно како многу ми е мака дека Дарко ми збореше цело време и го прашував онака гледав слики од сите онака и од артисти кои што става и многу ми е мака дека не дојдов, дека не успеав да ги видам сите бидејќи кој што кажав. Не знам кога ќе биде втор пат, кога ќе можеме да ги чуеме артистите пак на сцена. И тоа во сите овие на куп. Не на сцена. И на стејдж ко МКЦ. Ко МКЦ со распродаден подиум, распродадена публика. Тоа. Заради тоа беше добар потекот, заради тоа ти викам дека многу добар потек е да се направи артист шоукейс за хип-хоп, ме разбираш. Ги имаме такви за други општо што опфаќаат, што ја опфаќаат македонската сцена. Немаме конкретно за хип-хоп сцената. Ова е многу добро. И заради тоа мене се многу свиѓаше и не смее да се изостави вашиот дел диџејскиот каде што имавте и вие сите имавте настапи измеѓу и уште еден гостин од Србија. Да, мислам да треба да останеме уште малце на шоукесот. Не, апсолутно. Почнавме со Zero. Втора настапуваше Big Mala кој исто така е одвратен бидејќи имаше добри два submissions пратено. Yep. Двете беа unreleased песни. Ја знаеме Big Mala бидејќи ако не се лажам има некоја соработка и со Rager, не си има појавено. Yep. На социјални мрежи имаме нешто чуено. Двете... Ја знам Соба 63, ја знам исто и уште која изкочим. Е, па Соба 63 настапуваше. Така. И ќе ти кажам дека бев изненаден од реакцијата на публиката, бидејќи на крајот и откако заврши публиката, ги испеа уште еднаш рефренот со неа. Мега. Што беше многу добро, значи имаше браво. Во публика луѓе кои ја знаеа песната, може би беа дони специјално за неа, ако е така уште подобро, шарот до нифи до неа, али као искрено извади подобра реакција што очекував бидејќи самата песна е спора. Да, е. Ама мене ми е таква вајби ми е тут добра беше ми. На почетокот на шоукесот така да беше Zero па Big Mala и тука беше уште енергијата беше таму. Така беше добра. Топ. Така да шаро до неа, ги чекаме другите две песни да излезат бидејќи посебно едната од двете и на мене на трајче многу ни се свиѓаше и јоп. Мислам, нема да ги спомнувам и мијата на песните, дека се уште голем дел од стварите кои што ние ги чувме беа неиздадени и доколку ги настапиле со нив на вакво, тоа нека биде за луѓето кои што биле таму некој ексклузивитет да имаат чуено анерлист ствари. Нема да ги збореме и мијата на песните, нема да збореме како се викали. Мислам дека луѓето си настапија со веќе издадени ствари. Добро. Во случај ако имаат настапено со анерлист ствари, уште боле. Па немаше така да ја пеат песната. Така, тоа да, тоа да. Дефинитивно. Беше добар момент. Добар момент беше, ако песната е спора, да речеме дека најверојатно она со сегаше дека може таа песна најдобро да ја настапи, може да ја настапува на друг пат, не знам. Али извори добра реакција од публиката, што искрено ме изненади, брат. Да. Не, мене ми се свија со ова 6-3, многу. Следен беше Леон? Следен беше Леон, исто така, добар раперски настап. Се гледа дека доаѓа од тој, нема да кажам потрадиционален свет, ама е рапер. Добро, да. Битот му е модерен хип-хоп, модерен рап и добро го вози со добро брзо флоу. Така. Има добри моменти и мислам дека го настапи пропер како што требаше. Извади солидна реакција, бидејќи мислам дека можеби не беше публиката толку запознаена со него, али он си го одработи своето, онака еден здив ја зрапува песната сам. Топ. Што беше доста поразлично од тоа што настапуваше Big Mala и Zero, бидејќи беше помелодично. И по вајби, предходното. Ова више ова беше малце по-тврдо, по-енергично. Да. Така да, шароти до него, ќе кажам уште еднаш big up до сите демо артисти кои ни пратија submissions, кои влегува во потесниот круг, кои ги избравме, баш поради ви причини што ги набројавме сега, бидејќи офакеат и те речеме и три различни подстилови на модерниот хип-хоп кој го третираме ние на шейк. Да. На шейк не пуштаме бумбап, затоа може би и не одбравме, јако имаше добри и две-три бумбапиш субмишнс, yep. Традиционалниот хип-хоп, имаше некои погасарски ствари кои исто така не прилегаат за шейк како настан. Иако беа квалитетни на ниво. Да, значи ова е тоа што прилика, мислам дека добро овие три песни одлично го опишуваат шейк преку демо артисти, преку луѓе. Так. Тројца различни артисти од три различни градови со три различни постилови
на модерниот хип-хоп. И мислам дека супер се покажа и како луѓе, и како артисти на сцената, и мило ми е дека, се надевам дека ќе добијат предсен нови фанови од ова, луѓе кои луѓето ги запозна, знаат кој секој ништо друго, дека како ќе преслушаат нивната музика, и може би дека, сигурно, се надевам дека ово искуство ќе им донесе се ново искуство и ќе ги мотивира за поише музика да вадат реално. И контакти да. Со луѓето од сцената, бидејќи ти сами кажа пред да почнеме дека примети дека има некоја конекција помеѓу овие демо. Да. Но и помеѓу другите, мислам дека. Апсолутно, видов дека и се заследиле сите на социјал медија. Леон од Радовиќ, ако знам, оддамна. Леон става слики од други, ве ги тагнува, си коментираат све. И поштам, тоа заради тоа е тоа, значи, добро. Тоа е многу добро дека сме ги имале овие искуства и претходно Дарко има организирано безброј настани. Backstage-от е always a good time. Као, ако си отворен, со отворен ум, ако не седиш у кјош и си намќор и не преш муабет... Или преш муабет само со твоите другари. Да, ќе запознаеш луѓе, ќе напреш муабет, ќе се упознаеш, ќе напреш конекции. Тоа е цело време, така да, пак ќе кажам, бидете отворени, бидете друштвени, бидете луѓе пред се и дружете се, правите муабети. Еве, се дешаваат вакви ствари и се случува. Тоа е сноубол ефект, врз кој што немаш контрола, едно само твојата енергија го прави тоа дали функционира или не. Па ете, брат, и сега ние како шршат, после настанот објавивме дека Оги... Исто така. Дока знаете, Оги е диджеј и продуцент на нашата екипа, дека ќе поклониме заедно со него два битови на два артисти кои настапуваа на целиот шоукес, не само демото, него од сите. Оги ги слушаше, се запозна со дел од нив, или со сите може би се надавам. И он одлучи дека сега да даде битови на Викса и Пишле, кои настапија после Леон, и на Биг Мала, бидејќи мисле дека со нив може да има добра конекција и добра соработка. Многу ми е мило поради тоа. Стапивме контакти со едните и со неа, и они беа исто за, ми се свиеше идејата, така да сега останато на Оги и на нив да направат добри битови, добри песни, добра музика. Зашто да не иде, пуштам и да ја збориме тука, ако е добра. Апсолутно. Оги, the floor is yours. Викса и Пишле, Биг Мала исто така. Се надам на добри соработки. Тоа е убавината у сето тоа, брат. Ја, истото тоа и се дешаваш. И мислам, сме го имали и тој момент и на Пандамониум онака, кај што порано на времето, кога правевме на Микселар емисии, Максимус Вандали сам си има куцкано, ќе ти пуштам бите, ќе ти пуштам вакво, па се деси со работка и светоа, така да. Мислам дека луѓе треба да се отворени само кон тоа, ме разбираш, дека треба да се отворени кон шанси, треба да се отворени кон соработки, какви и да се, може и да не функционира ова, може би да е, ме разбираш, може би на крај ништо нема да искочи, ама едноставно искуството е искуство, тоа е уште еден stepping stone за понатака. И многу ми е мило дека го имате направено ова на нашо однако што го направивте. Пак ја кажам, многу ми е жал дека не присутствува. Стварно сакав да го видам тоа во целост како изгледаше и нивните настапи поише шоукейсот, пошто вас ве знам дека сте онака ветерани веќе во што го правите и знам. Сакам да видам и вие како ќе настапите, ама сакам да видам и луѓе во со каква енергија доаѓаат, како ја носат, како ја пренесуваат таа енергија на сцена. Така да, шараот за артистите кои што, пак ја кажам, ни пратија демос, уште самиот, од самиот момент дека добивме плюс 15, 20 скоро добивме submissions, ми е многу мило. И се надавам дека ќе има и други моменти, се надавам дека други екипи, може би, и други промотери и организатори ќе се инспирираат и може би во својот домен ќе направат нешто слично за да се гради културата на еден начин и да се дава шанс на артисти кои што инаку не би имале шанса да настапат. Ето, продолжуваме со шоукейсот. Јоп. Следниот настап е Викса и Пишле, кои во четвртокот го извади новото EP, Faded and Underrated. Ја искрено нема време да го преслушам, бидејќи бев заглавен со работа. Цела недела и цел викенд се разбира. 412 Records, 412. Има 5 песни, ќе го преслушаме и ќе збориме за него. Јоп. Али беше добро дека има краток настап, 3 песни. Добро се надополнува, искрено уште на тонска проба ми изненадија од тонската проба и дури им кажав како добро звучи, ми се свија како звучи, браво. Искрено бев позитивно изненаден, брат. Бидејќи Викса настапи сам лани, али они двајца се во комбинација една година покасно ми донесоа онака 2-3 нивоа подобра енергија. И тоа баш ми се свија дека е тоа така. Бев заглавен со работа и за време на настапот, не се сеќам точно на кои моменти што ми се свијаше, што не, ама имам многу позитивен впечаток од нив и
Шаро до Викса, пишле кога преслушаме и пито и кога спомнеме и тука. Јоп. Треба да зборам уште, треба да зборам уште. Сам не за следните ствари. Ја само ќе се надополна, ја зборев со Викса буквално вчера. Ја и не успеав да го преслушам проектот. Пред некој ден слушав некои други ствари, за кои што си пишавме со него, зборевме со него. А тоа беше можеби ден-два пред да се деси настанов. И му го кажав тоа, ми се свиѓа Викса, јаме зборено за неговиот. Има еден соло проект кој што исто го извади пред година или две. Зборевме на радиото за него, така да валјда следна епизода или на Дискорд или каде и да, ќе збориме дефинитивно за проектот, бидејќи заслужува и треба да се збори. Мене ми се свија нимиот стил, бидејќи е модерен хип-хоп, се гледа дека се инспирираат од добри места и се надам дека... Да, го имаме тоа зборено за Викса, да. Дека онака баш од тие модерните грейтс влече инспирација, као Schoolboy Q му е умилен артист и све тоа. Знаеме од кај доаѓа, знаеме неговата... И знаеме неговиот бекграунд, у смисла музички бекграунд, што слуша, што сака да слуша, што ужива. И мислам дека добро е да повлечеме паралела као македонски артист со нешто што доаѓа од страна и неговата инспирација, која што воедно и музиката која што ние ја слушаме, реално. Секој дневно и од која и ние се инспирираме. Абсолютно. Следни? Следни стапува Кумановците, 1300 Рекордс, една голема екипа која... Имаме слушано нешто, тие што не знаат, дечките се екипата позади Куманово Сајфер. Така. Исто така го има зборено што прва сезона. Јоп. После излезе и втора Сајфер, сите артисти се посебни да речеме, али ова е еден голем као клик, едно као она, поси од Куманово, што пак ќе кажам, Куманово има изле едно од најјаките трап сцени после Скопје, после Битола. Така. Што е многу интересно, бидејќи и не ни пуштаме музику Куманово, што е многу чудно за мене, али еден од малкуте градови во кои не пуштаме музика на weekly basis, што се вика. Се надам дека тоа ќе се смени за брзо. Дечките ми изненади исто така, голема екипа се има добар настап. Го преслушав и нивниот микстейп кој го извадија пред неколку месеци, кој стори беше стори инспирацијата зашто треба да ги викнеме, да ги поканиме, бидејќи yep. На него имаше се и се што, го слушавме ја и ти заедно, yep. И можеби ќе збориме во некое следно издание тоа. Али онака направиат добра селекција од тие малце по, ќе кажам, шейк траки, односно траки кои се пригодни да се настапат таму, малце по стрит бенгери, не толку клубски комерцијални бенгери, него малце ова што одговараше поше за кај нас. И беше добар момент дека ги имаш на 6-7 луѓе на сцена, ги менјаат микрофоните, секој се надополнува, некоја песна имаат двајца верс, некоја песна имаат пет души, па yep. трае и имаше добар момент и мислам дека беа дека супер се представија пред скопската публика, ако не се лажам, е прв настап во Скопје и во МКЦ сигурно. И мислам дека добро си го одработува своето. Топ. Дарко ми го прати 1300 Рекордс, и онака ми вика, има дечки од Куманово, ги знаеш од Цајфорот се, имаат извадено пред неколку месеци албум, слушни. Толку беше. И го чувме, има интересни ствари, интересни комбинации, како што се кажа Дарко, онака на албумот е фактички само како поише би го нарекол како компилационен проект меѓу сите артисти со најразлични, значи некој има врс овде, некој има врс таму, некаде има како кај што се повеќе изнаредени, па најчесто се дуети, како има интересни ствари, многу музички се музички целиот албум е многу шарен, да. Како има многу стилски жанровски, има многу вакво тематски се обработуваат исто така многу ствари. Има многу интересен пристап, значи секој си е свој артист, кој што кажа Дарко, ама на крај некако има целото некаква интересна енергија. Така да е интересно и пак ќе кажам, од таму ако не се лажам, ги знаеме дечкиве, конкретно Енигма мислам дека го води. Па да. Седо тоа може. Најверојатно кој најискусен и најдлабоко влезен во седо тоа, така да шараут за цела екипа и се надам на многу поишан музика. Па да, знаеш на енергија доаѓаат 7-8 души бекстејдж. Друго е. Секој е позитивен, кој пие, кој дува, кој онака како има треба. Таа енергија како Кумановци доаѓаат, секогаш има некоја фора, некоја смешка. Тоа е добро. Така да енергијата беше добра, дечките се супер, се запознавме со сите лично. Се запознаа, се надам и они со други артисти, со други продуценти и се надам дека ќе има bridging the gap момент, кај што ќе се спојат и тие сцени кои се во Кублиску, а навидум се, се доста... Реално? Одвоени, ќе кажам, не знам дали... Се одвоени, се одвоени.
Добро, после нив настапи Нако. Нако имаше исто така одличен настап сам на бината, слично како, како Леон, тој впечаток ги има фонака, као само што Нако е доста поискусен. Нормално. И долго време во ова и онака сам ја донесе таа енергија кој предходно 6-7 души ја носе или викса и пиша заедно носе, као он сам застана тука да. И карпаше репрезент, шарао до лурото куче Нако. Да, се разбира. Неговите песни се кратки и мислам дека он настапи може да не издадени песни или може би комбинација на така. Нешто што е издадено на YouTube, нешто што не е издадено. И од публиката видов дека извади супер реакција. Што ми беше многу мило, бидејќи тоа значи дека има публика луѓе што, што знаат. Последниот пат кога го видов направивме многу во муавец со него и се надавам дека како голем дел од стварите што ги има, ќе ги извади, ќе ги чуеме на стриминг платформи, било каде. А, и стварно сакам да чувам повеќе ствари од Нако. Е еден од артистите кој што има таква интересна енергија, многу таква каптивирачка како те завзема. А таков чуден презенс има, мислам чуден на позитивен начин, како силен презенс е онака. За не е голем човек, не е корпулозен, туку едноставно како таква големина има у него енергијата го носи тоа и стварно би сакал да слушам повеќе ствари од него. Да и да бидат извадени пропер на добар начин со добар со колку толку подобар ролаут онака. Исто така. Да стигне до што поширока публика. Да, дефинитивно. После него настапија Flexibles, нашиот човек Flex, знаете дека ние админ на Discord, го знаат многу луѓе од Discord и под наводници лично, бидејќи ако се знаеш со некој на Discord, да, е дури поблиску него да се знаеш лично, бидејќи е више скоро година дена и секојдневно се прави муавет таму. Али без разлика тоа што е наш човек и што ни помогна многу го правеше дизајнот за Mask & Shake оваа година. И се разбира, постојано сме во комуникација и за пандамониум, и за лични ствари, и за се и се што. Мислам дека дечките Они Булс изненадија има едно од најдобрите настапи. Кажам дека сите артисти ми изненадија позитивно со настапите, ама Флекси Булс настапија врвно бидејќи компонира и аутотюн. Флекс дојде на тонската проба со свој лаптоп, го намести заедно со помош на тонците, свој микрофони успеа, значи, он направи екстра ефорт. Да. За да настапот му звучи како што ги имаше замислено и мислам дека и Flexibles извадија одлично наков рейджерски опиум поново добар так, настап. Топ. Искрено кога почна со аутотюнот и со имаше направено интро за песната последен пат, онака се најажив брат и се збеснав и ако ја почна да настапуваат, иако ја знаеме песната година, yep. Пола година више. Ми остави впечаток и шарот до нашиот човек Flex. Булт исто така многу добар дечко и он дојде мегу првите на тонската проба. Најкоректен се запознал со сите. Добар лик, стварно онака млад, добар дечко, добар човек и мило ми е дека и он и влегува во тој круг на артисти, на она на real life, во real life се запознаа со луѓето да, и со бидејќи кога ќе го прескок нешто, кога ќе уште еден чекар да. Се речеме така генерација што повеќе живее на интернет и слично, а сега Flex преку прво преку Рейджери, преку нас и преку ТДФУ, више влезе во тие кругови. Да. Ама ја ги мило ми е деки Булс. Так. Дојде тука, беше присутен за запозна, виде како изгледа. Не знам дали има дојано на други настани и слично. И искрено ги кажам, ја остаја многу добар впечаток и да. Шараот до нив за настапот, брат. Шараот за братчињата, шараот у Флекс, шо онака... Пете ми се напри кей, се па, искрено не знам за по-хардворкинг човек кон се до тоа, као... Онака праи и толку е хајпно што праи, ти кажува што праи, дури некади непотребни работи ти кажува, тумач каже, али младе ќе научи, многу го сакам, многу го поштувам и онака ми збореше цело време и ова спремам, она спремам, ова сакам да направам, ова сакам да направам и мислам дека и се надавам дека све тоа што има замислено, уште немам зборено за него, буквално кога го прашав како си пройде, толку беше човекот уште под импресија што не можеше да ги совземе сите, да ги стави у како да ги склопи и мене да ми ги пренесе, ми вика ќе ти пишам, се даваме чуено од тоаш, али ќе зборам и со него, али се надам дека се тоа што имал испланирано унапред, дека си го има остварено на настапот, дека знам дека планираше визуал, знам дека планираше некој интро, знам дека планираше цел, го има целиот настап онака сценски обработено, знаеш што треба како да направат, како ќе тече целото. И ми фали тој аспект кај сите треба да има таа желба да направат тоа така, не е само да искочиш на сцена да израпуваш тоа што имаш, туку едноставно кога да даеш некакво искуство, некаков експириенс и да се трудиш да работиш кон тоа е, например, што ќе те оддели тебе од другите, ме разбираш? И многу ми е мило дека се трудат со таква енергија го прават тоа. Тоа е човекот има 19-20 години, а онака и као
целото време слободно кое што го има, го користи кон тоа да се подобри себе и тоа е епитомот на кој што го збориме, пошто е тоа. Апсолутно и тоа го имаме зборено и претходно, онака флекса човекот кој што сум имал и ја 20 години, знам како е, ама човеков е онака наместо вода Red Bull пие и нема стоп, ме разбираш, има таков еден неограничен извор на енергија што сикам да еден 19-20 годишник фака треба да изгледаме, разбираш, како straight out of средно прва година факултет или што и да е, академија или што и да студираш, кој да ти е. Ова, затоа што си пешен, тоа го правам се дур можам, се дур не почнат сметки да стигаат дома. Тоа е тоа, не може да може да се ги вади сметките и од ова. Заради тоа работиш, заради тоа го посветуваш времето. Апсолутно. Тоа е тоа, шара одуш еднаш до нив. Мило ми е да ќе испадна тоа така. При крајот на шоукесот настапија Visionary Records, кои исто така беа и лани. Оваа година не беа во полн состав, али можам да кажам дека се гледа огромен напредок од ланскиот настап. Лани беа стајани меѓу почетокот, сега беа стајани меѓу крајот, бидејќи се гледа и нивниот growth и нивниот раст. Оваа година извадија многу проекти и соло и комбинирани. Они седниот па тие да речеме најпредводници на таа најнова сцена, најнов бранд кој се појави во хип-хопот и во не би го нарекол ни трап, што е малци подалеку од трапот. Да. Што многу ми се свига, шарот до Марс, Гамбит и Джиги, онака раперски. Брат, пропер како што треба настап. Значи настап со наполнување, раперски, траперски, енергија, се осеќаат више комфорно на бина, сцена, да. Се осеќа тоа онака и има онака селекција на песни, некои скратени, некои направени како едити, како ремикси, не знам што им беа, али онака се гледаше дека во публика има многу луѓе што више ги препознаваат. Чисто ми е многу мило бидејќи се гледа дека се подновници се исплати работата што ја става, времето што го става. Тие можеби уште не се 10,000 hours за нив, ама сите сади што ги става, се надам дека и они го осеќаат тоа дека како има некаков ефект. О, апсолутно, брат, јас се сеќавам дека зборевме првиот момент кога зборевме за Марс, уште кога го извади, мислам дека и првиот можеби проект под Visionary Records, онака сеа кај се и колку пати имаат настапено од тогаш и кај све се били, колку музика имаат извадено од тогаш и колку има growth, и збориме секад, така да shout out to the guys, многу ми е било уште еднаш за нив. Мислам дека сам добра патека и само продолжете така и се надам дека тоа што ви се целите, дека целите што ви се замислени ќе се испунат, али факт, се у своје време, тоа немојте го заборавате. Факт. И за крај, излеговме од трапот, излеговме од хип-хопот скроз. Нашиот човек дамка циглата, а аудиот цигла го затвори шоукесот. Да извадиме малце таа енергија што беше претходно, на крај стана дури малце по-раперски, по-рейджерски од што требаше. Преенергично беше, али можам да кажам дека дамка, ако неговата музика е онака, ќе кажам, не е толку енергична, ќе публиката извади многу друга, јака, позитивна енергија. Позитивна енергија, да. Тоа е. Настап, заедно со нашиот човек Damage Control, како што кажа трајачи прошли пат, двајцата се Pandemonium Alumni. Наши луѓе, наша младина, баш ги сакаме и ги почитуваме поради тоа и искрено ми е мило дека дамка го извади и пито, го добива рекогнишно што треба да го добие за оваа фаза од животот и онака. Абсолютно, имаш и мал медија рано, онака, буквално човекот, така, многу ми е мило за тоа. Ние го зборевме, имаше други медиуми кои што го зборе, ајз, директно со него, све тоа така да многу ми е мило. Интервју некоја што ќе се надава да се појави и на ТВ и на социјални мрежи, али супер настап. Демидж, однака многу добра спојка се, Демидж дури застана заедно со диджејнести позади грамофоните, бидејќи има така спремен настап, три песни да бидат измиксани, да бидат добро направени, така да го изработеа тоа како што треба, добра реакција од публиката, однака. Одлично го завршивме шоукесот, искрено ќе кажам. Електромомци. Презадоволен, брат, презадоволен од шоукесот и од сите настапи, шарадо сите што настапија. Ќе кажам дека сум позитивно изненаден од шоукесот и од артистите кои настапува на нашиот некој што ги настапи и на своите песни и реакцијата од публиката што ја добија. Значи тоа онака преиспунет сум за тоа, тоа ми е најголем, ќе кажам, впечаток. Тоа ми остана како на хајлајт од целиот настане настапите на самите шоукес артисти и реакцијата за нив, бидејќи може би ги подценив, ама не очекував да биде така. Види, епа сега тоа е, не се ги подценил со цел за да се ги спуштиш твоите очекувања за да бидеш тука, едноставно ако на еден начин и само до тоа е шоукейс, не знаеш што ќе се деси, okay.
некои луѓе се онака тикинг тајм бомбс, некои не се, не знаеш какви луѓе карактери има. Така и со кај нас со гости, ме разбираш, као да, може би знаеш некого, но не го знаеш во целост. И едноставно твое да се справиш со сето тоа и да видиш како ќе искочи. Но ми е мило дека се осеќаш така како што се осеќаш, дека на крајот на денот, кој што кажа, сте едни од ретките хип-хоп промотери и организатори на евенти овде, се одлучивте за ваков потек, за шоукейс, и на крај на денот ти да бидеш така изненаден, така позитивен, со позитивни реакции од сето тоа, само ти дава тебе, а и на другите се надавам кураж за да прават поише вакви ствари, ме разбираш. Така да, win-win ситуација, all across the board, ме разбираш, луѓе задоволни од настап, се надавам дека стварно преубавосте си прошли, чим толку сте се забавувале, чим шоуто било sold out, се надавам дека се добили тоа што сте очекувале онака, и ко публика, и вие ко организатори. Нека ни пишат луѓето у коментар ако беа таму и како се поминаа, баш не интересира. Ке земуше малце време, брат, само да дам шарао до сите што треба се даје, бидејќи беше голем настан, многу луѓе беа вклучени. Не зборат воопшто за диджеј сетови, дека ги спомнам кратко. Шарао до диджеј Нести, кој ја отвори вечерта и беше позади грамофоните на целиот шоукейс. Тоа приметив. Шарао до Нести. Ги пушташе песните. Мислам дека го направи добра конекција со сите, бидејќи реално диджејот е многу битен во секој настап. Yep. Без разлика дали пред трикови или само ги пушта песните, треба биде точен, треба да не му скокаат песните, да не му скрешна лаптопот, не дай Боже. Yep. DJ Nesty, многу долго искуство на сцената, многу големо искуство со настапи, со лайф артисти, во живо. И технички многу спремен. Секакво искуство, у секоја дупка и секој јак клуб во држава има настапувано. Има настапувано со Дејенк, има настапувано со други артисти во живо, со Клинат, со Сарајо, со еден куп професионални артисти на големи стеджови, на фестивали. Така. Со сите наши, на сите наши настани, на сите шейкови. Така да, неговото искуство е веќе евидентно, се гледа после толку време, се осеќа неговата она сигурност и презенс позади грамофоните, позади Сарато, знае се снајде артистите, можеби не се толку искусни, ама ги имаше подредено, сите песни беа подредени, дури кај што требаше да се нешто да се измисли на лице место, го направи тоа перфектно, солидно го отвори настанот, разбира уште се полнеше салата. Они има таа задача и да го намести мудот. Шарао до Панчо се знае, мислам, заедно еден главниот организација на Шаршац, но ќе дам шарао како хост на шоукейсот. Така. Беше хост, ги најавуваше сите артисти, правеше хајп за некои артисти, им помагаше да се останат тука на носа, дека влезат и пред да си отидат. Шарао за неговиот сет, брат, он пушташе после Нести, пушташе пред шоукейсот. Искрено ми изненади и он сам се изненади од сетот. Се надам дека и публиката беше позитивно изненадена. И убаци некои нови ствари. Баш се смеевме после тоа дека се коцкаше со некои работи да види дали ќе поминат. Поминаа, така? И остана од тој бег онака. Имаше Central Cee, имаше Ice Spice, имаше доста нови ствари кои ги неаме пуштено, брат. Да. Ги неаме пуштено бидејќи видов тоа дека. Но... Да. Дека Панчо имаше пуштено Boys a Liar Part 2, онака имаше пуштено. Као брат? Ако. Тоа ни треба на шейк, ни треба нешто што немаме пуштено. Да. Стига четврто го станица. Да, тоа што е новиот звук моментално. Што добра реакција. Топ. Така да шарот за него одлично го намести мудот покрај тоа што се сработевме заедно, тоа нема ни да го зборам на камера, али онака како со неговиот настап сакам да кажам. Да. Врв. После шоукесот, настапија дечките од Белград, нашите гости, Zone 6, Belgrade, една екипа која прави настани журки таму, секој петок правил журка во клубот Хајп. Шарао до Богдан, кој е организатор на Zone 6, шарао до DJ Rokam, кој настапуваше с шарао до DJ Lucky и до Боки, кои беа ентураж. Со DJ Lucky се знаеват многу одамна. Искусен DJ од Србија, кој живе во Швейцарија. Тука се знаеват многу одамна, уште од Фрауенфелд времето. Он беше тука како гостин, често види што се дешава и беше воодушевен од ова. Rokam и Богдан направија шоу. На бината тука се појави Таско, заедно со Богданс Бесна на сцена, онака Rokam пушташе музика. Бенгери, баш тоа што не требаше за прайм тајм на еден ваков шейк настан, значи трап бенгери. Имаше се што е актуелно сега, имаше некои подлабоки трап класици како March Madness. Не се ни тоа подлабоки, него може би за македонската сцена се малце подлабоки. Имаше онака нешто Young Thug, нешто малце Playboy Carti, малце Top. Future. Шекуе се разбира, се тоа што треба да има, имаше Lil Uzi Vert, имаше The Essentials.
онака тоа што ни требаше за саат да. Време у прајм тајм да се изгази и мислам дека изводи супер реакција од публиката. Тука више почнаа и шутките, почнаа јаките реакции, Just Wanna Rock и се друго брат и не знам, са, не се ни сеќавам точно на сите песни, ама знам дека атмосферата стана стварно лит. Шарао до него, шарао до Zone 6, супер екипа, супер дружба, супер конекција, се надам дека ќе повториме ова наскоро и кај нив. И после тоа беше Оги, исто така, prime time слот, намерно, да така покажи и, треба, да, и, да даде, и да даде тоа што треба да го даде за таа помлада и понова генерација на трап фанови. Имаше тоа што треба да ги има, значи модерен звук, се мислам дека беше ново, мислам дека немаше ништо постаро од 2021, ќе кажам. Онака како 2022-2023 шит, Гид, Playboy Carti, Destroy Lonely, целиот тој Rage/Opium Bran, така. Тоа што требаше да се пушти, Lil Durk, Lil Baby, Future, знаеш овој што пушта, брат, yep. Time Time, онака, се тоа што требаше да изгази за тие луѓе кои ја препознаваат таа сцена и таа музика, тие кои го слушаат и го сакаат, на вистина тој джеб од целата да. Трап. Баш кај нас некој на Дискорд збораше за тоа дека многу сетот било многу добро, дека имало дури три Lil Durk песни. Тоа е тоа што ни треба, брат. Може би тоа не е и толку за големата маса на луѓе. Може би не беше за сите кои беа во МКЦ. Така. Ама за тие 100, 200, 300 луѓе, не знам колку беа, што ја сакаа таа музика и што ја слушаа таа музика секојдневно, оги мислам да ја прави човек што треба да им го даде тоа, бидејќи да. Најдобро може да направи тоа било кој од наша екипа. А ќе кажам дека е било која целата сцена, бидејќи е најупатен во тоа. Дефинитивно. Ја која ќе... која ќе ми текне, ноги ми текне. Баш на тоа, брат. Конкретно на тоа. Кога го репрезентира, брат? Он е тоа што, например, ја не ни можам да го допрам. Ме разбираш? Као и као мюзик фан, онака. Човекот слуша сосема поинакви ствари, него музичкиот спектар му е тука, али као многу поинакви ствари слуша, неголи тоа што ја го слушам. Тоа ни треба, брат, нова генерација, не. Нов човек, нов бранд, треба да си има човек што го прави тоа добро на негов начин, брат. Тоа е поентата. Тоа изборевме. Не треба Дарко да биде тој 2023 што протнува ствари што не му, што ти не ги слушаш, ти да ги слушаш, ти да тебе да ти се удомен да ги пратиш. Да, ама тоа е секако ти да идеш од ме разбираш ти, не сакаш да идеш од Оги да взимаш песни само за да ги пушташ, едноставно тебе ако не ти влезе у радар нема зашто ти да ја пушти, нема смисла да се до тоа. Тоа е тоа. Многи си да тие песни му ствараат, му влагаат у радар, ги прати, ги слуша артистите. Дека ги слуша артистите, не дека треба да се слушаат. Човеков пред се ги слуша артистите, пошто да. Му се свиѓаат. Едноставно, креира сет околу сето тоа и си креира неговата естетика и музика и неговото лајбрери и све тоа и така тера. Тоа е тоа. Брати, тоа е тоа. Значи, ако не го слушаш тоа, сакаш да го пушташ состика дека не си влесен, не си влесен во тоа. Истото важи за... Са јас да земам да пуштам, ама пијано. Јас го слушам тоа, ама не го слушам доволно. Не сум спремен да го правам тоа. Ама идеме кон таму. Идеме кон таму. Дека не е доволно ли само да ја слушаш музиката на Spotify или на YouTube. Апсолутно. Треба да знаеш кој е актуелен, кој не е актуелен. Он пушти некој настап на Playboy Carti со интро, некој познато интро од некој концерт што так. Го знаеш и публиката, значи он е упатен во тоа. Да. Јас не го знам, брат. Апсолутно, па тоа е моментот дека има такви моменти кои што треба да се знаат, ме разбираш? Заради тоа Оги функционира таму кај што функционира, многу ми е мило дека е тоа така. Тоа е тоа, тоа е битно дека има свој стил и се надам дека ќе продолжи да го гради и да гради на тоа. Одличен настап, јас имав честа да ја затворам настанот. Знаеш дека closings? Знаеш дека сакам да пуштам closing многу. Знаеш дека таму сме најмногу свои, што може да бидеме? Апсолутно. Наместени како што треба. On the right level онака. И имав окей closing, добар closing, задоволен сум од него. Бидејќи Оги влезе пред лавок овој реджат, јас после него испуштав нешто што не беше пуштено од него и од Рокам. Така. Например, Family Ties и некои такви работи, нешто што може би добро. Испаги за prime time, го проложи в prime time-от уште малце. Mm-hmm. И после тоа направив мал closing со нешто ново од Key Glock, нешто ново од Young Dolph, дека класика и се проки, нешто Playboy Carti што нема впуштено, нешто Yid и јас Lil Uzi. Flawless и онака сосема солидно го затворивме тоа, се разбира. Too Many Nights, се разбира на крај Reminder од Weekend, дури не ја побараа три пати. Јако може би не прилега за таков настана, модлична колу. Шо пушти од Hit? Hit и... На Nine Change? Не, таа ја пушти, мислам дека Оги, ако не се лажам. Ей да! Ако не се лажам. Ја опрашаме него. Ја пушти Flawless со Lil Uzi. Топ.
Инаку се смееме за ова, бидејќи ова е, ова е тема у чатот неколку дена, како буквално се препокувавме со, со Флекси, со Бист за, за ова, дека Дарко ми пушти една песна, вика и слушај ова, ми го пушти Оги. Ја пушта трака, гледам јид дека ја викам, окей, ајде, а, пушта ми, ми се свигаше. Дека е таква, ап темпо е, брза е. Ап темпо, и трајче ми пишува, ова, ова ми се свига, ама овој лик ми го прати, точниот линк е ова. Не, не, не знам, да, не знам дали, пошто немаше, немаше, немаше слика на, на линкот, беше само Spotify локце, пошто на Viber ми го прати, и си викам, чуеме малце човеков, да не е грешка ми праќи јит песна, му викам, брат, ова е добро, ама дали, дали сте дали тачниот линк ми го прати? Пошто стварно бе взбунен, однако, во ниједно време. Ама добро беше, така? Добро беше, ми се свигаше ап темпо и мило ми е дека, дека прослушат, пошто не сум човек кој што го слуша јит, не слушам јит воопшто, ама, например, ова ми се свигаше. Добро, после продолжив да слушам уже 2-3 траки на албумот, пошто така се пушти и ми прекипали. Таа песна ми се свига заради тоа прашав дали ти ја имаш пуштена, ама многу ми се свига дека прошла. Па чим моги ја има пуштена, значи прошла у prime time, дека е такво ап темпо, е многу енергична. Го има тоа малце рејжот, ама го има на многу чуден, чуден начин инкорпорирано. Битот е многу добар. Пуштев ми остане у четвртокот. Топ. Мене ми се свига многу. Мене ми се свига многу. Таму имаш други песни и мене на пример кој што ми доаѓаат многу, што можеш да ги да, да ги искористиш, да ги спои, да ги да, да ја споиш со со нив. Да. Не знам точно кој BPM, ама знам отприлика у кој рейндж влага за да можам да, да се седам на неколку песни. Като е за некој нерала, ке чуеш. Одлично. А, така да, го завршивме настанот, го затворивме, фала на сите што дојавте. Срекни сме дека имав мучерен успешен настан, шоукейс, диджејски сетови, сосема квалитетни, може би ни фалеш уште саат време, али така е секојаш. Шарал да сите што дојдува, се надеваме дека се поминавте добро, дека ги оправдавме вашите очекувања, дека успеавме да направиме квалитетен шик настан после септември, после 6-7 месеци. И за нас на ваков настан е најбитно дека немаше проблеми, се беше окей. Културно, цивилно? Да, како што треба. Тоа е тоа. Како стареме се поише и поише од хаосот, избегнуваме хаос и сакаме се поише и поише културни, цивилни, мирни, вакво. Шутките ти беа окей? Окей беше све тоа? Беа окей, не присут, нема присутствувано на настанот дамна кај што имаше шутки. Плюс шутките ескалираа кога... Пошто видов имаше голема на, на, на Just One Rock, видов имаше сериозен мошпит. Имаше не само на Just One Rock, имаше... Не, не, ја, ја тоа успеав да видам на видео, онака шо фатив, а инаку сигурен сум дека имало и други. Имавме среќа дека во тие моменти онака и не беше преполна салата. Так. И плюс мгат се по-голем венју и таму може би трпи шутки кога има доволно, кога има таман број на луѓе. Да. Кога нема премногу луѓе во еден венју за да биде прегужва и да, да, да нема каде, нема каде да иде. Да, да, да. Тука имаш овде можеш да дишеш, да ја контролираш. Тука на два чекори поназад. Да. Океј, не им смета, ако е пект венјуто, тоа е проблем. Затоа бидејќи МКЦ не го дозволуваат тоа како организатори, како венју и како државна институција не дозволуваат да биде препуно, ама сме биле на настани дури на ДФЕСТ оваа година во затворениот терен, надвор беше преполно, не може да собере. Да. Кога е преполно, се, тоа се гледа, брат, кога гледаш од бирана ке публика, се гледа кога е онака преполно, кога нема игла кај да фрлиш, што се вика. Таму не може шутка. Да. Таму не, проблем. Разбирливо, разбирливо, разбирливо. Ама доколку има простор да дише мошпитот, тоа е окей. Да може да дишат луѓето што не сака да биде дел од мошпитот. Тоа е... Побитно е тоа. Апсолутно, апсолутно. Тоа, кога има... Пошто тоа го растураш искуството на другите да. Луѓе, ме разбираш како го... Кога имаш, кога имавме епи секој четврток лани, секој шейк со 300-400 луѓе внатре, не собира, нема простор за мошпит и е клубска вечер во четврток, некој си дошол да се слави роденден, некој си дошол да седи онака со девојка му, некој си дошол да фати девојка или дечко или што и да е. Таму не прилега. Овде, да. Ваков сетинг со воку луѓе на подиум во тој момент, таман. Топ, мило ми. Еј, уште еднаш честитки за настанот, мило ми е дека и ти си задоволен, мило ми е дека артистите биле задоволни, мило ми е дека сите си прошли убаво и дека имаат убави ствари да кажат за него. И too many more, дефинитивно. Фала брат, кирил ми е шо не даја, ама следен исто пат. Исто и мене се надавам на следен пат. Ке продолжиме да тираме. Не знам колку време више снимаме. Саат време сме. Саат време снимаме. Минути таман имаме да обработим уште. Пошто. Јаме, денес сме доени исто така и за нова музика, бидејќи две недели не немаше и кој што кажа Дарко во,
во сиот тој период, а и со епизодата, мислам со Джака, каде што не обработувавме никаква музика, имаше повеќе ствари кои што искоче и оваа и следната епизода ќе ги искористиме на покривање на нова музика, на ствари кои што сме ги испуштиле. А, конкретно, сега, ќе збориме за нешто за кое што искрено ја сум многу изненаден дека стигна до многу луѓе. Го видов на премногу сторија. Така ти изгледа? Да. На, барем кај мене на фид, премногу луѓе збореа за албумот, на Дискорд премногу луѓе збореа за албумот, а луѓе од кои што... Луѓе од кои што не очекував да го чујам, да не го постираат на сторија, го постираа, збореа за албумот и многу ми е мило тоа дека е така. А, конкретно, а збориме за Larry June and the Alchemist, албумот се вика The Great Escape, искочи 31 март, буквално пред нецели 4-5 дена, и мораше да се збори, бидејќи Larry June е еден од артистите кои што, онака, ако не знам, за луѓе кои што не пратат подолго време, ако треба да кажат еден артист кој што може би го имаш чуено од Larry June, најголемите шанси, од Pandemonium Radio, најголемите шанси се Larry June да биде. Се осеќам више дека го тупиме премногу со него. Не. И... Да, се слагам дека е така. Онака, како еден од тие... Pandemonium Certified уште од подрадарот. Да, Pandemonium Certified уште од која се појави, уште од која го пишавме првиот пост, уште од која пуштивме песни на радиото, на Mixlr, уште 2020 година, онака, која сосема случајно, слушајќи го Currency, ми се пушти песна од него и си реков, што е ова? И продолжив да го слушам. За да стигне сега таму кај шо е, 3 години подоцна скоро више. Но ми е мило дека е тоа така и дека еве сега, во поинакво светло, ќе збориме за неговиот албум. Ако што кажа, албумот се вика The Great Escape, 15 песни, колаборативен проект помеѓу Larry June и The Alchemist. И можам да кажам дека The Alchemist го збориме доста, посебно последниве година-две. Ама има и зошто, има и зошто. Значи, после Алфредо The Price of Tea in China, проектот со Conway, има многу ствари кои што онака може да се зборат и за The Alchemist, бидејќи нормално, што кажа Дарко, онака тоа е можеби моето влијание кон Pandemonium, мојот придонес, мојата музика што ја слушам, што ја на еден начин сакам да ја промовирам преку платформата кој што е Pandemonium. Така да The Great Escape. Кажи ми, еве, ајде ќе почнеме со тебе. Кажи ми ти како се осеќаш за албумот. Бидејќи знам дека немаше нешто премногу време да го чуеш кога искочи, знам дека го слушаше сега свежо скоро вчера или денес. Кажи ми на пример први импресии многу кратки и ја ќе продолжам ќе. Што ти петокот таму бев многу мамурен и воопшто не ми легна. Не ми требаше петокот такво нешто. Али ќе почнеме од сингловите, брат. Веќе неколку недели дропаа yep. Синглови. 60 Days беше прва или 60 Days беше прва. 60 Days беше прва. Втора беше 89 Earthquake и трет сингл беше Palisades, California. Да. 60 Days, окей. Ми се свиѓаше. Тоа беше хајлайт дека Alchemist рапува. Да. Знаеш дека не може би не сакам такви драмлес битови, кажа се повторува само семпл така. Песна, али ми се свиѓаше тоа како one-off, како сингл топ. Eden Earthquake исто така, повеќе ми се свиѓаше него 60 Days. Palisades, California ми беше врв од тие три песни, онака дури ја пуштив у Sub Club како прва песна во Струмица пред две недели, тоа беше ден како излезе. Ја слушавме нонстоп и ITs, ја праќавме, беше онака ги крена очекувањата на многу високо ниво. Епт. Ти го праќаше хајпот уште поиши и ја бев као, да, ова е добро, ми се свига. Palisades, California, вајде тоа е место, град да. Или населба. Град. Ми се свига тоа реги гитарче, ми се свига тој реги момент, добро е. И можам да кажам дека еден од хайлайтите на самиот албум. Е сега, го преслушав албумот, три пати пробав да го преслушам и таму некај 7-8 песма више го гасев, ми стануваше многу досаден. Денес кога Сабајле станав да го преслушам уште еднаш за да може да зборим и да ми биде издржано мислењето. И ти умеѓу време го прати и ревјуто на Фантано. Така. Лоши коментари за самиот албум. Со него до негде се слагам, до негде не се слагам. Јас пробував да сватам што ми прави да не ми го задржи вниманието самиот албум. Албумот ми се свиѓа overall, ама ми е предолг и на моменти ми го губи вниманието. Мислам дека поради продукцијата на The Alchemist.
мислам дека не сум фан на таква продукција и мислам дека како да кажам, брат, премногу длабоко се влезени двајцата во светот на алхимист и оставен он да прави, да го прави своето што сака онака до некоја мера, а Лири Джун е тука само да се надополни на тоа. И тоа е тоа што мене не ми го, тој звук мене не ми го фаќа толку и не ми го задржува толку вниманието. А мод ми е добар, ќе кажам добар, онака, окей. Има проекти на Лили Джун што би ги слушал пред овој албум и го имам сличниот, кога размислувам вака полого, ги имам сличниот впечаток од заедничкиот албум на The Alchemist со Currency, оној со кремастиот кавер, нешто дали се згради или нешто такво. Добро, да, готово. И тој неколку пати пробав да го преслушам, дури една песня ми стајано на плейлиста, али мислам дека ги имам сличниот на сентимент дека Алхимист толку долго на еден проект не би можел да го слушам, не ми го задржува вниманието која е толку длабоко влезен у своето. Так, срани. Само да надополнам, албумот кој што го збори Дарко и го референцира со Currency се вика Continuance, кој што искочи исто во март лани, ако не се лажам. Интересно. Ја, кој што кажа Дарко, се хајпав премногу уште кога го најавија. 60 Days ја извадија со спот, го гледам спотот, Visuals ми се on point, добивам Alchemist verse, у истиот момент која го и после неколку дена добивам и Sleeping into Darkness со Hitboy и си викам окей, топ. И си викам тоа значи кушате дека ќе рапува на сите песни. Да. Си викам Дарко овој ретардираниот ќе влезе скрос јако, ќе рапува онака. Не нема шанси. Викам добро, ајде ќе видиме нов Lil Jon проект најавува и не сфатив дека во тој момент дека Alchemist ќе биде пошто на пример на Spaceships on the Blade имаат Breakfast in Monaco, која што исто така е во некој домен овде спаѓа, некако ми спаѓа во овој албум, и дури и би ја сменил Breakfast in Monaco со некоја од песни во овде. Пошто ја има истата енергија ко 89 Earth, кој ќе некоја таква, има добар бит, што збори добри ствари. И сега си викам, окей, може ќе е соло албум на Lil Jon, не искача дека албум се вика The Great Escape, и дека ќе е во фул колаборација со Alchemist, и може би, ја, бидејќи сум фан и на двајцата, колку сум на Lil Jon, толку сум и на Alchemist, мислам дека не го увидов тоа на прв момент што го кажа ти сега. И, например, ако го размислам, можам да се согласам со тоа. Дека овде, продукцијски, ептен, преовладува Alchemist и неговиот инфлуенс. Не преовладува толку многу Lil Jon со неговата разиграност, со неговата таа мелодија. Многу е по... Tone down, многу е поише, онака звучи моно онака, како стварно звучи flatlining и дури и тоа се гледа и кај Lil Jon. Низ целиот албум има неколку моменти каде што подпевнува, ама и кога дури подпевнува не е дека користи некоја мелодија, туку едноставно гласот само го развлечува, тоа не годото, тоа влече поише влијание од Mac Dre и од некои такви артисти. Дури на момент онака ме потсеќа и на Nate Dogg, ама без мелодијата, без тој фанкот, без грувот, ме разбираш, тука едноставно гласот му е таков. И можам да се сложам со тоа што кажа ти дека албумот станува досаден и малце долг, и кога ќе режеш долг 15 траки, 45 минути, што значи дека у просек трака да е 3 минути, што и не е толку многу, но дека е цело време сличниот звук, дека нема high points, нема low points низ албумот, може би заради тоа ти станува од репетитивност и од истата, од истиот тоналитет на глас што го има Lil Jon низ целиот албум, мислам дека може и е прилично бавен. Е па тоа. Прилично бавен. Можам да го кривам Lil Jon? Пре би го кривал тука од моја од моја гледна точка, Alchemist, бидејќи неговиот стил денеска е таков. Го налага, нема да. Нема кикови, нема ритам. Да. Се се семплови, се се тука некои фоли со семпловите губање, некои онакви додадени некои прелази со драм само и такви некои ствари како. Добро, 1 2 3 4 5, ама онака више доаѓа момент кога што ништо не се дешава. Така. Не, те сваќам што сакаш да ми кажеш и сваќам дека овде, овде е и она Lil Jon е потпишан за неговиот лейл The Free Minded во колаборација со Empire. А Alchemist е под ALC Records, кој што е неговиот лейбл собствен. И гледам дека овде има дистрибутивен дијел помеѓу двата, што значи дека имаат соработка и ALC и овој. И, кој што кажа, значи е full on collaborative project, што значи дека и ролаутот ќе заликува на тој на Alchemist и тој на Lil Jon, дека мидија ранот до сега кој што Lil Jon и реално и го немал за било кој релиз. Ова, искрено се осекам кога да му е
деби албум, деби мейджор лейбл албум. Така го така е представен да биде. Со Media Run го имаше на свој извадија документарец. Го гледав, да. Три спота, многу добри фичерс пред се. Сите фичерс ми се извонредни. Овде ми нема лош фичер, може би еден единствен кој што не дека е лош, ама е чуден и не припаѓа овде на албумот, е тој на Evidence. На трагата What Happened, Left No Evidence се вика, What Happened to the World of Wiz Khalifa. И мислам дека тоа е единствениот момент каде што се викам, окей, ова е too much. Мене Evidence превише ми ја загуши трагата, онака 3 минути трае неговиот врс. Се викам, that's a no-no, не можам ова да го слушам, ова ми е too much. Али, онака како ми почне албумот и кој што викаш, првите онака 6-7 траки, ми е... Онака, ја губам малце внимание, заради тоа може би не се толку многу сеќавам, например, на деловите на Jay Worthy, кој што исто така го премногу слушам и го сакам, ама ако ми прашаш сега шо е делот, шо отскокне на делот кај Jay Worthy, нема да знам да ти кажам, пошто искрено не се сеќавам, ама е прикрајен албум, знам дека е прикрајен албум, знам дека кај The Evidence, онака што е пред и трагата на The Wiz Khalifa, малце ми изгуби, дека како си викам, окей, too much ми е сега. Ова ми е ептемпа даунерско, дека стварно таква и тракада. Ама до тој момент, као Ocean Sounds, например, е па една од по меките, по топлите траки у свари на албумот. Онака, и си викам, окей. Али, да, ако што кажав, мене ми е многу солиден проект и тоа што кажа Фонтано Сабајле, прво будење, гледам пред 6 сати дека е стајано видео ово. Прв пат, Фонтано да прави ревју на Алхемист и тоа ми дава уште еден момент. Па да пред Алхемист или на Лири Джуни? Тоа е на Лири Джуни, извини. И тоа ми дава уште еден момент дека гледам дека е многу поише, луѓе го сваѓаат како многу посериозен релиз него ли сите негови предходни проекти. И тоа го кажа и ти. Има промена и во неговиот кавар арт, каде што не е класичниот вакво, ама сеја па кога ќе размислам, се сеќаваш на Кардо и на Лери Джун, вако да. Пак има кола, ама не цртано е. Таму е нацртан, да. Таму е нацртан. Тоа ми е еден од омилените албуми на да. Лери Джун. И кога, може би си вика, може би дека е колаборативен албум, заради тоа искача од тоа неговото стандардно, он на сликата со неговите коли што го прави, може би, не знам. Такви беа сингловите, брат. Ама такви беа сингловите. Имаше дури еден пејдж, кој што он го имаше репознато, каде што зборат за visual cues и за како изгледаат целите visuals и боите кои што ги користат. Многу се мили онака на очи, топли се и го опфаќаат таа енергија. Кој што кажав, три многу добри синглови, ептен ме хајпна за албумот, едва и чекав да искочи. Буквално моментот кој искочи се разбудив во 6 саат, гледав формула и свикам, окей, пуштам Лери Джун онака, заслужам пропратно. Све правев во еден момент. Преубав албум ми беше стварно и ден-денес ми е многу, мислам, сега неколку дена неам прекинато да го слушам искрено, се будам легнувам со албумов. Може би почнавме со лошите ствари, ај кажи ми што ти се свига тебе ка албумов, кажи ми што ти се јаки моменти, брат. Добра, дека, мислам дека има продукцијски јаки моменти, да, него слаби, да, ама да, ние почнавме со слабите. Ние почнавме со слабите за да ги тргнеме тие на страна. Мене, ја уште одмок ќе кажам, може би не е онака перфектен албум, ама стварно ми е многу сериозен и комплетен и компетитивен албум. Компетитивен бидејќи мене лично, може би необјективно, малце поише субјективно, да. Ми е за AOTY контендер. Може би дека сум огромен фани на двајцата и дека ова ми е онака како пик, нешто како врв што се има десено моментално меѓу нив двајца. Breakfast in Monaco ми е омилената песна од Spaceships on a Blade. И сега да добијам албум цел во истата таа естетика, уште толку ми го прави боле. Од друга страна, продукцијски мене ми е многу силен, пак ко фан на Алхимист, тоа е ептен онака алхимиск-еск продукција со многу добри транзиции, албумот е целиот споен во едно, значи 15 траки сите се споени, има интерлуц измеѓу со Хорхе, некој мексиканец. Пак ги има тие моменти на Лири Джун, каде што Лири Джун, например, го има можеби Анкл Херм, ама наместо Анкл Херм сега е, например, Хорхе од Мексико. Има некоја прича што можеби треба да си фан на подлабоката дискографија за да ги фатиш тие кјус онака дека ги има внатре. Можеби не се толку многу јасни. Од друга страна пак, ако што кажав, ја ова го сметам за поише како major label релиз за Лери Джун и тоа може се гледа и преку спотовите, значи претходните спотови му биле добри,
Ама мислам дека првиот вага што ми е на ум што ми останало е Breakfast in Monaco, дека е многу по-специфичен. 3D спота се исто толку добар квалитет, дури и боле, со тоа што еден од спотовите и еден од сингловите го имаше и Big Sean, кој што е многу големо име. А реално направиме муабет. Ја уште која видов Алхимист, Big Sean и Larry June на трака, ми беше многу чудно. И не знаев како ќе изгледа, ја пуштив песната и се изненадив. И можам да кажам дека ми е, пак ми остана една од омилените. Топ 3 ми е од албумот, дефинитивно. Мене. Дефинитивно. Big Sean овде е феноменален, многу добро влага. Мислам дека и дека ти се свига дека ја размрдува целата работа на крајот. Брати, ја размрдува целата работа, ама и многу добри ствари, збори, се поврзува тука на тоа јадам здраво, ми расте косата, ме разбираш свето. Го има тој моментот, пак он влага у стилот, у таа есенција на Larry June, каде што Larry June толку многу не допира до неа. Ме разбираш на својот собствен албум, да. Што е многу интересно. Албумот ми почна многу добро. Првата песна се вика Turkish Cotton. Интересен бит, интересен семпл, интересна песна. Интересно име. И интересно име, да, дефинитивно. Продолжува со 89 Earthquake, која што исто така хайлайт на албумот. И продолжува со Solid Plan. Solid Plan за многу луѓе може да биде Трнов, може да биде и вакво. Дарко еден од нив, тоа ми го кажа. Каде што Action Bronson е овде на траката. И овде е, например, таква, drumless beat е само sample, зборат за ствари, ама Action Bronson овде ми остава многу голем впечаток, дека збори нешто цело време у сопранос референци, овде кажува, дури го отвара врсот, има, као, го отвара врсот, in classic Action Bronson fashion, го отвара со It's Me, као, тоа е неговиот adlib, и само ми вика, као, What the fuck do you want me more to say? Као, веќе све јам кажам што сакате повише, а кажам и почне да збори за сопранос. И дека до толку више нема што да збори човеков, збори за сопранос. И као, кажа интересни моменти, мислам, ако го немате гледано сопранос, збори за као Тони го убива пуси, као такви некои моменти, ако имате гледано серијат, ќе ви се јасни. Добри референци, интересни референци, Нью Йорк референци пред се. Затоа, за после тоа одма да почне Palisades, Калифорнија. Исто така. И од овде се префрала на Summer Rain. Summer Rain, тебе ти се свија? Окей ми е. Мене ми е окей, ама сваќам дека албумов брат има една единствена намена, а тоа е да си у drop down некоја кола, брат, некој convertible и да возиш некаде, брат. Као Summer Rain ми е онака као зајди сонце, некаде, не знам, брат. Прадам, кој албум на Larry June него да, прајте? Да, ама ова Ептен е онака. Ептен ми е некако дека ова е многу бавно, брат. Ова нема баунси ствари у него. Ова ми ептено наказа да го пуштиш и на аутопилот, брат. Круз контрол пуштам на стотка, брат, и само шивам, брат, право. И го пеам збор за збор целиот албум. Тоа ми е. Summer Rain ми е една од тие песни, брат. Много ми е добра. Фичер од Ty Dolla $ign, кој што има феноменални вокали овде и кој што многу го размрдува. Многу му дава друга енергија на албумот, бидејќи е колку се 4-5 траки и нака и као... Еве ти малце нешто поинаку. Ме разбираш, еве ти малце пеење, еве ти друго. Бидејќи Larry June само до овој момент само пее на едно место, каде што буквално вика на 89 Earthquake, sing it Larry, кај што вика и кој што почне да пее. Легендар, многу, многу добро. Така да, затоа ти велам, го има тој поише као industry feel дека го имаш Ty Dolla $ign, кој што исто така голем. Ја ги сметам за големи, не верувам дека е лесно да добиеш од Ty Dolla $ign feature, брат, посебно ако си Larry June. Мора да има некои конекции од некаде, ме разбираш, мора Ty Dolla $ign да сака да направи со тебе, ме разбираш, не е туку еве ти 20.000 евра или колку и да кошта feature Ty Dolla $ign и да го земеш. Се гледа дека се праени за песниве, не се купени врсови, туку може би не у студио, ама као објасната енергијата што треба да се направи. Многу органски некако се направени фичер, што е многу добро на денешницава да се направат. Овде ми нема еден фичер што не ми е кој што треба. Моран за артистка Larry June, па дури за The Alchemist, мора, брат. Таков да. Има начинот на работа. Мора, нели? Мора да биде направено кој што треба. И заради тоа мислам дека многу добра точка на албумов се сите фичерс, бидејќи нема една лоша. Следна, после Summer Rain, е Orange Village, која што искрено, која ја пуштив прв пат, мислев дека е J Dilla бит, и отидов да проверам онма кредитс, и се изненадев дека е Алхимист и Бит Буча, што Бит Буча е онака како
тоа го збореше и Джака, Бит Буча е еден од артистите кои што има хакнато, тоест Кискин го збореше тоа. Бит Буча е еден од луѓето кои што го има пробиено целиот код на вакво, но они не се, он не семплува. Тоа он го зема семплот и го рекреира само, го пресвира и он фактички користи негова мелодија која што е малце измената. И фактички после Алхимист го зема неговиот семпл што он го има пресвирано, он добива кредит за сето тоа. И Алхимис го свириме, разбираш дека како он си прави негови собствени чопс и продаја, тоа му е неговиот вакв. Или иако се инспирирани од песни кои што ги наоѓа исто така од Крей Дигинг. И како, многу ме подсегаше на Джей Дила, па и дека видов Slum Village дека се натракава, ептен ми изденади се до тоа. И ми е многу мило, Детройт конекција, штета дека не е Дила бит, ако беше Дила бит, ќе беше уште толку многу боле. Porsches in Spanish, исто така и ова беше четвртиот сингл, ова беше од албумот, кој што може би најмалце впечаток ми остави, ама па и четврт сингл е два дена пред албум релиз, добра песна, али не ме удри толку јако како сите три други. Мене 60 Days може би ми е вака релативно најслаб, ама дека беше прв, ми го дае епнен хајпот, за да и тоа таков впечаток ми остави. За четврт сингл е окей, ја би дал или со ова или со Ocean Sounds, брат, од моите фаворити, како да речеме четврта, пета најдобра песна. Така. На албумот. Следна е Art Talk, за мене омилената песна на албумов, ама, ќе кажам свесно дека ова не е Larry June песна, тоа му го кажав и на Дарко, на песнама гостува Boldy James, фактички гостува Larry June, ова 100% сигурен сум дека е некоја песна што не се искористила на некој проект за Boldy James и му е дајена на Larry June и некако е направена за да он да биде прв, Boldy да е втор. Многу е бавна, има интересен многу soulful sample, многу е бавна, таква ептен у стилот на Boldy, на Boldy му лежи многу, ама и Larry се снаоѓа добро, само што, пак ќе кажам тоа Дарко што го вели, е многу бавно. Не сум навикен да го слушам се до тоа, ама мене ми прија дека пак ми е нешто пак ново од Larry June. Ама ти го слушаш тоа кој е Bold, се Boldy James и Алхимист заедно, јас тоа не го слушам и јас Larry June, од другата страна му доаѓам и затоа мене ми е пребавно. Ја тука од ново место најчесто ги гаса албумот. Плюс минус. Епа овде веќе, значи Ocean Sounds ја зборевме, една исто така од хайлайтите на албумот, па после се префрла во Exito, Left No Evidence, го има Wiz Khalifa, кој што исто така има многу добар фичер овде, кој што пак мене ми се свиги исто Wiz Khalifa. Да, Wiz Khalifa ми е одличен овде, феноменален ми е. Berreg and Lighting, Joey Badass, Currency, исто така. Ова на пример, нени мој, ја имам слушаното три пати песнава, многу ми се свиѓа, ама сваќам дека е тешко стигнеш до неа. Посебно ако го пушташ албумов од Top to Bottom. Онака, тешко се стига до неа, а последните две песни и самото аутро, Merge's Candy House, ми е една од хайлайтите на албумот. Значи, имам поише песни. Ја од 15 песни можам комотно да одберам 7-8 кои што ми влагаат. И тоа поише од доволно од 15 албуми. 15 песни еден албум? Од 15 песни еден албум ти да можеш да одбереш 7-8. Ако не и поише од тоа, поише од доволно. Ја ги одбрав толку и веќе ги срцнав, брат. Имам 7, имам сигурно последните 2-3. Што значи дека ја имам уште плюс 2-3 секако? Значи Art Talk уште некоја. Уште 10 од 15. Што е феноменално. И да имало толку песни ќе било многу боле. Да, апсолутно. Јас сум навикнат да слушам, мислам општо и верувам дека тоа е сентиментот дека и сите Larry June фанови. Навикнат сум да слушам пократки проекти од него, значи буквално и да имале 12-13 песни, најчесто биле по 24, 25 минути, 27, може би 30, без features, не се многу со features. Ова ми е малце поинаку, заради тоа го велам, ова е малце поинаку, се гледа дека Larry влага се подлабоко и подлабоко во индустријата и ми е мило дека е тоа така, бидејќи човеков многу време работи на ова. Значи интервјута на Sway дава многу добар бекграунд, Sway уствари го познава неговиот татко, се знаат лично многу оддамна, ова е прв пат. Интересно е, Алхимист збори и некако имаше моменти и тоа што го велиш дека поише Алхимист го води сето ова него Larry June, дека е онака Larry June под импресија дека прави албум колаборативен со Алхимист. Мене така ми изгледаше кога гледав документарацот, брат. И после тоа добив и сенс зашто вака звучи албумот, и кога слушав и Фонтано, се споја некако. А на пример пак на Sway е многу интересно, каде што Алхимист пак многу го крева на многу висок пиедестал Larry, као зашо со робот, буквално Sway го прашува него, као зашо
се одлучи да соработуваш со Larry Johnson, тоа го кажува, вика има некаков интересен workflow кој што го немам виден, многу ме потсеќа на Currency, многу, вика го има тој Bay Area sound, вика Out the Trunk. Вика продаваме све коли, вика сите. Има вика некоја многу интересна естетика, вика не е вика човекот и плюс да не збориме за тоа како се изразува човекот и како флекса на луѓе, ме разбираш, флекса дека пие джусеви, дека има financial freedom, дека купува Ocean View apartments во Калифорнија на места кај што рапери не допираат, пошто он живее у Сан Франциско, горе у Сан Диего, ериоша многу поинаква него ли Лос Анджелес вајбот. Реално Сан Франциско е многу маунтенес, нема такви плажи онака како што има Калифорнија и свето, ама многу чудна естетика, многу чудна, многу добра, многу специфична естетика. Специфична, дефинитивно. И пак ја кажам, многу добар потек и многу добар релиз за Larry June, пред се, за Алхимист, верувам дека ова е само уште еден од тие добрите албуми кои што ќе се најдат у неговата дискографија, ама за Larry June ми е онака... Добар чекор напред? Да, искрено. Дали мислиш дека ако некој го слушна на Larry June прв пат преку овој албум, да добие вистинска слика за него? Не, ја исто мислам дека дефинитивно не. Ако сакате да чуете нешто од Larry June, ако немате слушан, ако ова, например, е првиот пат што го слушате, слушате уопште за името Larry June, ве молам, пишете ни, или ќе ви прат плейлисти, ќе аднеме, кај шо ја имам стајано селекција од Larry June песни и света, немојте да не почнувате од овде Larry June да слушате, почнете од постарите ствари, бидејќи има многу разновидни ствари, ама ја каптивираат истата енергија. Овде е малце поинаку, звукот е малце поинаков, кој што кажа Дарко, тоа е предводено од Алхимист, пред се, и од неговата продукција. И заради тоа звучи кој што звучи. Малце е побавно, малце е toned down, малце е монотоно. И заради тоа мислам дека и доколку не си фан на Larry June, ако ова ти е првиот албум, заради тоа и реков фантано, мислам дека неговиот низок скор не е искрен, дека ја нема слушано доволно музиката на Larry June за да може да, може би ја има, не знам, ама предпоставам дека ја нема, бидејќи нема никаков ревју дајано до сега на него. Неговата музика... Треба прво таа да изслушаш, да сите тие мали кјус, кај што го има Larry June, да сватиш од кај доаѓаат. Ме разбираш, за да не ти биде ептен од нигде никаде дојден албумов. Пак, ја има есенцијата на Larry June, ама е во многу помали дози него ли на другите проекти. Тоа што може би се слагаме тоа дека, например, рапери кој Slum Village, кој доаѓа тука на Alchemist Beat, таков каков што е, периодов, не знам, не се сеќавам, порано не била таква продукцијата на Алхимист, сега е. Не, ова е, тоа го зборевме од 2010-та, Covered Coup, Currency, после тоа продолжува овој негов, оваа нова ера. Тоа го збори на Sway. Да, он сам си кажува, вика, ја вика, има вика, Currency, вика, мене ме врати у живот. 2010-та, вика, седнавме, направивме проект и од тогаш, вика, немам прекинато. Ама не звучи вака со drumless битови, со такви ствари. Има еден drumless бит и на Currency проектот. Ама од таму таа естетика после има почнато. Сега да кажам дека некој рапер кој што може би има по разиграно флоу, по јако флоу, што повеќе онака се качува на самиот бит наместо да се слее во него, така, повеќе одговара за ваква продукција. Апсолутно. Се повеќе одговара за да одскокнува рапперот. Како песна не можам да кажам дека е лоша, да. Ама ако земеш да го оценуваш Larry June, може да кажеш дека е мрзливо и дека е преедноставно. Да, да, да. Он се слеува во продукцијата на Алхимист. И кога глав и документарот те така ми изгледаше. Он ми изгледа дека е воодушевен дека прави музика со Алхимист. Што не е лошо. Би... Не е лошо. Ама го имам тој впечаток дека брати Алхимист, па дури фановите на Алхимист, ко ти, ко многу други луѓе кои слушаат само таа музика, онака го поштуваат тоа губење на Алхимист, губење на Алхимист со Екшн Бронсон, се преме нешто несватено ово она. Усвари, не е до толку добро, туку е само... Прање на музика како еј ова се многу јако семплот како твикна брат има 15 песни секој семпл е твикнат на некој начин ама не дека двои едно битовите не можеме да ги одвоиме тука едно од друго кое каков така не те разбирам добро тоа е зборам тоа е за лошо не го зборам како да. Човек што не ја слуша таа музика што гледа од страна како се да малце е по такво е специфично губење и гики е нерди е скрос како не ја него него тргам тоа стварно таа музика што не е фан на тоа. Да. Него слушам приморно тоа, затоа можеби ми е колку чудно. Карактеристично е дефинитивно и треба да ти е можеби примарниот звук за да го примаш така позитивно и убаво без да ти биде чудно. Можеш да ги разликуваш сите тие ќе кажам
Семпловите нормално нека се различни, ама па од друга страна па се сличен тип на семплови. Да. Не, те разбирам потполно што сакаш да кажеш. И разликуваш тие нюанси, треба да си многу подлабоко навлезен во ова. Тоа буквално албум го имам слушан, го имам преслушан преку 5 пати и како песниме можам да ги разликувам више, пошто ми оставија впечаток, ама сваќам од каде доаѓаме, го огромен фан сум и на двајцата и како стварно онаа отварање мрч да видам дали има, сакам да поддржам, сакам да видам. Заради тоа можам и да ги разликувам, ама не знам, ако ми пуштиш некој албум и да го преслушам три пати за кој што не сум толку многу into it, као например, не знам, конкретно иако го поштоем, го имам преслушал неколку пати, Bo Jackson, кој што е со Boldy James со Alchemist, нема да ги препознам трагеди, имам Brick to Montana, ја знам толку, као една песна знам од албумот на памет. Другите не би се онака, ако ми пуштиш, може било која од нив да бидеме, разбираш, да. Не ги разликувам. Ама у поглед на албуми кај што сум пешенет about, кај што ги слушам, можам да најдам разлика. Заради тоа викам дека тоа е поише на колку ти си имаш вложено у албумот, колку пати го имаш преслушан и колку пажња му имаш фрлено. Ама и колку си запознан однапред со делата на двајцата. Заради тоа мислам дека за да можеш да го вреднеш у правата свисла на зборот ова, кој дали ке ти се свија или не, мислам дека треба да ја знаеш дискографијата и на овој и на Lady June и на Alchemist, дека Lady June и на пример и тие албуми кои Out the Trunk и сите тие кои песни што ги знаеме онака и 1993 и Let's Drive to Vegas, оние класики некои што му се. Тие правим, ама на пример никој не ја знае песната She's Not Around од со Jay Worthy, кај што ова го прави на 70-ти бит многу бавно, или Let Me Sing To You на предходниот на Keep Going со Harry Fraud, каде што пее онака кој што човеков плач и аутро на песната. Така да има чудни моменти Lady June во многу различни албуми, дека има толку многу музика. Заради тоа мислам дека треба да го преслушаш во целост ако можеш, за да можеш да го почитуваш па и него во целост овде на албумот кај што и мислиш дека е слаб, има место од кај потекнува тоа, ме разбираш? Да. Тоа сакам да кажам. Тоа ми беше, заради тоа пак се работи за вкус. Мене на пример албумот ми беше многу силен, многу сериозен проект и затоа велам субјективно искрено, можеби во мои очи верувам дека е и контендер за AO, за албум of the year за 2023. Иако текст ми почеле буквално април месец, немаме добиено толку многу релизис, немаме зборано за толку многу албуми и се надавам дека ќе добијам албуми кои што ќе можам да зборам вака за нив. Имаме, неќеме да ја правиме, да ја должиме премногу епизодава и да ја правиме предолга. Имаме и други албуми кои што сакаме да ги збориме. DJ Drama извади нов албум. Tyler the Creator извади делукс издание на својот албум од 2021, кое што исто така многу ми се свиѓа, извади 5 траки, начинот на кој што ги извади тие ми се свиѓаат многу, со визуел, со све. Се гледа дека има работа, но не се само 5 додадени траки, тука едноставно 2 години подоцна вика чекај, не ќе ми стојат овие уволти, имам спотови за нив, имам све. А зашто не беше? Не сум голем фан на Tyler. Зашто не беше тоа посебно EP или некој друг проект? Еве тоа не ја мене тоа ми изрве. Не, брат, ме види каверот, не сфатив дека е тоа. Единственото нешто за кое што само не сакам, мислам се нервирам дека е така, е дека Јон го има направено тоа, пак стрим бустинг и све тоа, пак го има направено како делукс, тоа требаше само да биде посебно EP, само 5 траки стајани на Spotify и толку. Кој EP требаше да биде. Истата енергија после 2 години, тоаш кој излезе албумот беше уште бев муште COVID times, брат. Уште беше локдаун, срање и такви ствари, не знам. Мене ми се свиѓа, има и 2 години, ама сигурно години. Има и Kanye, буквално 2 години. Он го извади јуни 2021, март, така да без малку 2 години. Толку години има проведено, 5 нови траки, го има ASAP Rocky, има продукција од Kanye West. Има се и свашта. Као, ми се свиѓа у 5 траки, многу е добро. Доктус онака ја извади со спотовите ка се гледа дека се у таа негова естетика со истите бои, со истиот начин на кој што е облечен. И се прохи исто така се гледа дека е снимено сега, дека не е... Значи, има спотови направено за овие ствари, значи се има погрижено. А плюс има албум најавено за лето. Што значи дека не е туку така извадено, ме разбираш, не е туку... Ај сега тука едноставно верувам дека Tyler сакал да ги извади, но повеќе ќе сакав да го, и пошто така го имаше да естейт се викаше, као ако е тоа да естейт, направи го кој EP. Тоа е све што има останато, стави го кој EP. Не ми го стави кој
колко делукс издание за пак да, да треба да ја слушам Джагърнот со, со, со Лил Уейн. Дека ако сакам, ќе го пуштам обичното издание. И го слушаат луѓето сигурно, брат. И доби награди за тоа и абсолютно, знание. Абсолютно, и абсолютно. Добар албум е. Call Me If You Get Lost е одличен албум, само што... А че ги има овде хостање од DJ Drama? Да, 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 продужува истата енергија. Продужува истата енергија. Така да, окей, све тоа топе, али дај ми го и со истото име некаје, али некаје и кој ипи. Да, да не биде, да, пошто знаеме како се осекеме за, за делукс изданија со... Ама и како го третираш сега? Сега треба да го збориме како само тие пет песни или треба да го збориме пак целото? Епа, епа ја така сагав. Ја така сагав да го... Сега да, да, мислам... да. Ја така сагав да го збориме. Само петте траки, ама не можам дека е сврзано за целиот албум. Боле ќе ми беше ако беше EP од него. Боле ќе ми беше пет пати, боле ќе ми беше ако беа проект. Пошто траките сами по себе се многу добри, не се лоши, нема лоша трака. Многу добар soul sample има од, од Kanye West, има многу добро флипно. Kanye West извади drumless beat сеја со, со, со Tyler. Не знам кога, значи може би е пред 2-3 години битов, али е како многу добар. Многу ми се свиѓа, многу добар чоп. Дори Tyler сам пише, ова ми е еден од милените битови што ги имаш ти направено, што ми ги даја мене. Ти благодарам за тоа. Така да, ме нервира се за тоа. Други албуми кои што вака се Black извади нов албум, ќе збориме за него. Ја го слушам искрено. Исто и ја го ставам. Мислам, прави на радаро, никаде не ми се појави. Да, исто и мене, не знам зошто. Го немам преслушано, ќе го преслушам. Ведран ми пушти неколку траки, знам, чув 2-3 траки кога се дружевме претходно. Немам појма од него, брат. Немам појма у кола слушавме, 2-3 траки слушавме од него. Scaring the Hose, JPEG Mafia, Danny Brown, нов албум извадија пред две недели, мислам. Ќе го збориме и тој, иако тоа е можеби најстрано од нас, мислам. Фан сум и на двајцата, не можам да кажам дека сум огромен фан на JPEG Mafia. Фан сум на Danny Brown, али Danny Brown многу одамна го немам слушано, така да ќе збориме за тоа. Интересен албум е, чуден, многу е гласен, не е нешто кое што би го препорачал, тоа е поише кој експериментална музика, искрено. Ќе збориме за сето тоа, ама сакам да кажам дека имаме доста музика, мислам, има и ти проекти кои што сакаш да збориш, ги немам спомнато тие. За овие две недели, прачуне, сега сме веќе колку, 2 сати измисваме тука? Не, ама сати. Сати нешто. 40, тама. Епа, ете, тама. Збориме, имаме само обработен еден албум, имаме време за зборење за музика, секако. Брат, гледај, ова беше албумот што, као прво, тебе ти беше многу драк и уште ти е драк. Абсолютно. Зако имаше најмногу хајп измегу нас двајца и на Дискорд, па дури на интернет, како што кажа ти, ја тоа не го приметив така, ама управо си. И... Преку десетина луѓе го имаа постирано албумов. Никад не го, го немам видено тоа, посебно не со Лири Джумбрат. Посебно не со Лири Джумбрат. Баш ми е мило. Така да заслужи ова толку внимание и се надам дека, ете, може би ова знак дека Лири Джун влезе у мейнстримот, влага полека. Ајде. Sing it, Larry! Шо му одвојиме 40 минути за албумот. Keep going. Браво, браво, браво. Woo! Баш Numbers. Ми е мило, јас стана фан на Лири Джун покрет трајче, морам да признам и си го пуштам и го имам стајано на плейлисти. Брат, многу е low effort, онака си го пушташ и само те вози, ме разбираш, тоа е добро така и него, дека не ти ја замара главата со глупости, брат. Не ми... Поголем дел од времето уживам да слушам таква музика, брат. Кола, да слушам и да кјутам само, да онака двајца да се возим и да кјутим и само на крај на песена ти кажеш, леле, брат, колко е добар, само и толку, брат. И си ја подпевнуваме, да. Или врати ја уште еднаш, run it back. Толку. Тоа ми треба, брат. Тоа ми треба и тоа. Larry June ми е go to guy за таква музика. Дека има толку многу музика, дека кој албум да го пуштеш од него, го имаш тој истиот филинг. Ова може би е единствениот кој што можеш малце поразлично онака да биде. Ама пак ќе го начекам некој пат кога ќе патувам, кога бидам на Ептен на Сансет, некој убаво небо. Исто беше, време. Исто беше со Early Night Earthquake, ти ја пуштив, кажа дека не те удри. После тоа ми ја пушташ, ми викаш, ми ја вратив три пати у коло у 3 саат, бајле. Е, да. Тоа да, беше, да, тој беше, да, моментот, да, да, да. Му ја пуштам, искача синглот, му ја пуштам на Дарко, вика, многу добар сингл, мене многу ми се свија. Точно. Ми вика, не ми удри кој што треба, вика, ќе ја чујам после. Не знам кај беше човеков, искачен беше. Вика, брат, полума, море, вика, ми удри многу јако, вика, седам у коло и ја слушам. Али, дефинитивно. А Big Sean најави нов албум, исто така на врсот на Larry June. Ќе видим и тоа што ќе биде. Немам чуено многу одамна вакво, але човеков звучеше многу свежо и многу ми е мило дека општо и тоа што читав, луѓе се изненадени од колку добро звучи Big Sean на албумов. Мислам дека е се перспектива, брат. Мислам дека така звучи дека тука Larry June е, нели, спор и таков како што е. Big Sean има неговото брзо флоу такво. Мислам дека ама не е офбит. Ама да земам да го слушам, брат, Big Sean 15 песни.
мислам дека не. Не сум воопшто возбуден за тоа. И дури он што вадеше Детройт и тие ствари, па дури и тие неки клубски бенгери што излегува у COVID Times, која пробав и да го вратам, не е тоа тоа. Ја не се сеќавам на Big Sean што има ваден у Кора. А, Zen the Fuck Out имаше една песна. Ништо тоа. Имаме стајани еден микс, дали беше Best of 2020 или Best of 2021. Zen the Fuck Out? ZTFO. The fuck? И yeah. Уше нешто имаш, исто така. Имаше, не се сеќавам на тоа. Имам неколку релативно нови зборам. 2020-та навака, песни у серата од Big Sean, ама не е тоа тоа. Не, ја би се надал на поише вакви стари, нешто тако по лейтбек, брат, човеков има веќе две деца со жена и ако да... Нема и нема што да понуди за мейнстрим, она. Тоа сам да ти кажам, као... Избориме следниот пат, ама мислам дека овој бранд што ти го слушаш и го сакаш, доаѓа некако, не во in the forefront, ама... Да, доаѓа некако, тој... Тука е... Не можем ли да го опишам уште, тоа хитбој продукција, та Алхимист не, ама... Хитбој исто така извади нов албум. Онака, гледам више дека има некој... Тој бран си постои, тие неколку бранови од... Дали Гризелда, дали... Од да, да. Западниот брек, ама сега некако влагаат и по-индустријски. Ама некако влага, знаеш, онака, тој... Не може да го опишам, тој традицион, тој хип-хоп, онака, хип-хоп е само. Не може да му кажеш, валјаќе се напред некој име и за тоа. Ама, така се враќаат некои артисти, се враќаат. Но од друга страна мислам дека се вади премногу музика и не е се толку квалитетно, а ми се свига дека се вадат проекти и иде на Spotify, иде на стриминг сервиси само со неколку спотови. Тоа го приметив ми на македонската сцена овој месец, излегува неколку EP-с на Spotify. Тоа што го збориме брат 3 години више. Јап. Нека нема ни финансиска ни никаква логика ти да правиш спотови за песните кога реално немаш толку многу фанови и нема толку спотот нема да ти се исплати на крајот на денот. И тоа е апсолутно. Фера да извади музиката да ја слушаме на Spotify, на YouTube, само извади ја така да ја слушаме. Да. Музиката како музика. Сега се врти тоа, еве 2023 година дое, мислам дека луѓето им легната тој муавец. Така. Еј, поише проекти, се надам на поише проекти од македонската сцена. Добивме неколку ќе ги збориме дефинитивно. Зборевме еден претходниот пат, го зборевме Дамка Циглата. Ке... Он беше прв од низата. Од прв од низата, значи, да. Господ, да го спомнеме Стиви. Јап. Yep. Викса и Пишле ги спомнавме. Лери од Straight Outta Bitola. New Mover SVR. Ја не го знам човекот, дали... Знаеме долго време за човекот, шарал до него, дали кика ми пушти нешто и после Скопје шеку значи, септември. Значи имаме ту Лери изданија. Да, да. Тоа сите се кратки епис по 5-6 песни, баш како што треба да биде. Така да 4 епис од македонската сцена што се близки до нас, а може би Дамка и не е нашиот. Тоа што го фаќаме ние, ама еве 3 ги фаќаме реално. И Флекс најави епи. Исто да. Надам дека ќе има и ќе добиеме уште нешто и тоа мислам дека е правиот начин на вадење на музика денес. Така. Мило ми е. Ќе збориме за нив. Ќе има и време и место за нив, онака со слот, со све каде што ќе ги обработиме ако што треба, сакаме да даваме шајн на нив. Многу е битно. Ние не би биле ние ако не даваме шајни на македонската сцена. Така да затоа сме тука. Ама до тогаш, како што кажав, ги напоменав албумите кои што ќе ги обработуваме. Кој што еден обработивме сега во оваа епизода, ќе обработуваме во следната, ќе ги спомнеме накратко, дали како први импресии, дали како албум ревјус. Не знам, поише би рекол како први импресии дека бидејќи не знам, пројде времето која бев онака едва и чекав да чујам албумот Black. Искрено ќе кажам. Па затоа ова беше толку долго бидејќи едва чекаш да го чуеш албумов, имаш за секоја песна свој коментар. Да. Албумот на Lady June и на Alchemist. Дефинитивно. Така да, кој што реков, Hitboy нов албум Surfer Drown, кој што искрено ја мислев, му пишав тоа на Дарко уште која искочи песната, мислев дека ќе е уште еден колаборативен проект со нас. Дека пак ќе се повтори истиот петерн, нели? Као King's Disease 1, King's Disease 2, Magic искочи, па King's Disease 3. И сега искача, си викам нов албум на Невадат пак, као нешто што е надвор од King's Disease, ама не, Hitboy извади нов албум, кој што чув една песна и слушав Sleeping Into Darkness, си викам окей, ама треба да го преслушам цел, не би зборел на се до тоа. DJ Drama проект.
Тайлер да креатор new deluxe издание. Ама драма доби исто така версија Тайлер која е користен за интрото. За интрото исто така искористува. Хиба добива версија од нас, значи тоа се тие конекти што се правени у студио, што се да. Работено е на другите проекти, ама еве и вас по еден за For the Love and Respect, бидејќи се абсолютно. Се разбира, брат. Хитбој за нас. Знаеш да, што да, е. И тоа, не, виже драма имаше големо. И тоа се, и тоа се многу добри конекции кои што според мене искрено се чудни. Као Хитбој со нас ми е чудна конекција уште која се деси. Да. Сега излезе. Веќе не. Сега веќе не, сега веќе ми е нормално дека соработуваат луѓе во премногу, се гледа дека дремат у студио двајцата заедно. Колку нас сака да биде у студио со Хитбој, Хитбој толку сака да биде со нас. Тоа го осеќам. Истото го осеќам и DJ Драма и љубовта што имаат еден друг со Тајлер, брат, као сериозна ствар е, онака некоја конекција чудна, брат, си има десен човек и верувам дека онака DJ Драма го поштоја, ама и Тајлер го многу поштоја DJ Драма за тоа што има правено. Го случав на две интервју од DJ Драма, ќе се бориме следен пат. Он доаѓа од, он е бекпекер, брат, он е хип-хоп бекпек фан, значи он. Абе нерд. Не изгледа на таков, да. Знаеш по изглед и по начинот на кој што ги хоста микстеповите и слично. Ама он доаѓа од таму, па после тоа почнува со клубски, со студентски журки, клубски журки, па после влага во овој стрит шит во Атланта со трапот и со тие работи. И многу луѓе го знаат по тоа, ама он цел живот го има тој бекпек момент, што може би Тајлер, може би не е бекпек рапер, ама од новата генерација е алтернативен рапер, од алтернативната хип-хоп сцена. За мене и е тако. Може би не е бекпек, што значи од 90-ти, ама као алтернативно е. Ја би го ставил овде и негов сајни шо е Джек Харлоу, брат. Джек Харлоу, никој не веруваше дека ќе биде голем колку што е сега. Седур не дојде What's Poppin, а он пред What's Poppin има два проекти, два микстејпа, кои што се извадени со драма, као... Тоа збори, го гледав на двете интервјуа, тоа збори, едното беше... Тоа го кажа у албумов. Никој не ми веруваше кој ви кажав дека имам дете од Кентаки, а? Да. Ама ведар чуне, брат, го зборевме Джек Харлоу беше лани од најчешките артисти во хип-хопот, Лилузи, долго време има, не до разбирање, дури мислев и дека веќе не е, најверојатно останал, Generation Now. И сега моментов не уште, уште. Хит, моментов имали луѓе. Just Wanna Rock е извадена под Generation Now, да. Доби Греми со Тајлер. Јоп. Имаше микстејп со Dreamville, тој го зборевме. Значи милион ствари има. И гледав вет интервјуа, албумот не е тоа што го очекувавме. Ама сега да збориме повеќе, не само некако албум ревју, него општо пак малку за драма и за тие ствари. Ќе збориме, да. Ама како и да, имаме музика за зборење следната епизода 81. 81-ва у ствари, 81. 81-ва епизода, ќе збориме пак за нова музика. Денес зборевме за... правевме една рекапитулација на последните две недели, се тоа што се дешавало епизодата со Джака, настанот кој што го организира Darko Mask & Shake на 1 април во МКЦ, кој што пройде феноменално, прошол феноменално, не бев таму. И зборевме за новиот албум на Lady June и The Alchemist, наречен The Great Escape. Така да, пишете ни во коментари доколку било нешто од ова ви интересира, онака имате чуено. Пишете ни, стварно ми интересира, доколку има fellow фанови на Lady June, ве молам, пишете ни во коментари или дојдете на Discord, ки се пишеме за албумот. Пишавме малце со луѓе, али сакам да збориме уште, доколку се осеќате на било каков начин. Изгледајте го ревјуто на Фантано, видете што каже спротивно со тоа ние што збориме. Дојдете, ќе отвориме некоја дискусија. И до следната недела, а? Тоа е тоа, да. Поздрав. Чао, дечки.